Što je maš i da li sum ja smaš ili ušte sum dete? E, uplativ se ja za kredit, e, se ja sum maš, e, pić si maš. Ke bilam za dve godine. Što, samo neka kupi stan i se ja si terminator? Ne. Či ne je samo to? Eve, koji fazi mora da se pominat? Gipomina, gipomina, utre si maš. Не можеш да негираш. Сега само ги редиме тајните кои се. Животите на мажите се управувани од страф. Моките на женствеността и во психата на мажите. Мажите се меѓусебно во таен заговор на тишина. Да. Доста. Не се збори. Книга што обработува тема за длабоки душевни рани кај мажите и поглавјата што ќе следат, прилично добро ќе дадат и структурата за што ќе збориме. Осумте тајни што мажите ги носат во себе, наметнати улоги и очекувања, обштествени. Значи, делот товарот што мажите го носат. Внатрешната и надворешната жена во мажите, женствените вредности што ги има и во мажите. Неопходното ранување, значи иако збориме за рани, душевни рани што мажите ги носат у себе, ја тоа го сведевко прави тешки работи. Многу тачно. Третото поглавје, јако ја слушав, беше, не знам, правев тренинг негде и летав. Ја у кола и каме дабе. Е даде? Екзакли, да. Даде? Значи, иако збориме за некои душевни рани што често низ епизодава ќе ги кажуваме како постојат, ама има и алтернативен начин. Може и да ги немаме раните. Сепак има и рани кои што се неопходни и кои што мажите мора да ги поминат. Тоа е третото поглавје и се однесува за rites of passage на англиски, односно да, бе, го имаме зборен, обреди, да, го имаме начнато друг пат. Тие некои обреди од маж, стари, од традиционални, маж, антички обреди на преминување од маж, од дете кон маж. Четврто поглавје се вика глад за татко или таткова глад. За мушка фигура, мел фигура. Така. И петото поглавје е лечење на машките души и седумте чекори до излекување. Значи, иако голем дел од епизодата ќе биде детално и длабоко обраќање на овие тешки теми, сепак, тие ќе ги издржите до крај, авторот на книгата нуди седум чекори за како може да се ги излечиме раниве. Тоа да очекувате од епизодата. Мене... Едно предавање. Мене доста длабоко ме допре. Затоа што, валјда, и сам сум имал потреба да... Та изанализирам многу работи. Ти прв пат да читаш или не? Прв пат. Прв пат, ја знаеш ли само? Значи, јас го гледав Джеймс Холис на подкаст кај Ендрю Хюберман. А како воопшто таму дојдов, затоа што Ендрю Хюберман го гледав како гостин на еден друг подкаст и он кажува во целото негово подкастерско искуство најомилена епизода и не само епизода, најомилен разговор во животот што го имал е кога му дошол Джеймс Холис. Он од многу одамна имал огромна почит и восхит кон тој човек. Джеймс Холис е многу реномиран и познат психијатар, јунгов психолог, кој што директно од Јунг има учено или од директната школа оставена од Јунг. Сам да кажам, имал една кариера у медицинските установи, решил scratch that, бриши све, си прави ресет на животот, не у студентски години, покасно се сели у Швајцарија. Што збориш? И оди кај што предавал ли Јунг или кај што има негови студенти, важно од изворот да дознае све за Јунг. И он од тогаш станува психолог. И од тогаш е психолог-психијатар со пракса, значи има и клиенти за терапија,
но и автор на еден куп книги. Многу слично со, со Джордан Питерсон имаат тези, али па и он многу Јунг го проучува. Многу, многу слично. Уствари се е на Јунг. Уствари се е на Јунг. Овие го изучуваат него. Овој го прави по приступачно, mm-hmm. кон по широка маса валда. Неговите книги се буквално Јунг прежвакан. Ја го слушам Хюберман, вика... Го пуштив, ја тоа, много тоа. Филозофија. Ја идење, окей, која ова епизода? Пуштање, ја гледам епизодата у несвест. У несвест. Не застана да збори. Ама ја у несвест. Викам 20 минути, ја прашање не му поставиш. Ја вака? Да, браво, убосе, немаше прашање. Значи, овој си продуши за сенки, за, абе, мада фака. И нормално, одма, бам, гугланје... Многу книги авторов. Најјаката е ова. Пишувана уште негде таму 80-те, 90-те. Значи, како што напоменав, голем дел од зборење во денес ќе биде и вовет, и објаснувања, и се некако спремање за полека. Оти стварно се длабоки работи веше ќе ги збориме. Нешто и одлични примери ќе се сподели, не знам и ти колку ќе имаш што со твоите лични искуства резонира, ама мора да има спор и постепен пат дур да доеме до таму и затоа свесно го користам ова време. Ако затоа го кажувам цело време ова епизода, ова е таква, не очекувајте на брзинка сега да излистаме и не, сакаме си посветиме убаво време. Let's go. Делот што сега сакам како вовет кон ова да кажам, е живееме у време кај што има многу актуелни нели идеологии, онакви трендови, тренд. Нели има тренд. Машко движење, јас, женско движење, вакво, онакво, ништо тоа не е се откриено. Иако ќе звучи многу актуелно све ова што го кажуваме, мене лично ми доаѓа од книга пишувана во 80-тите, 90-тите. Така што не дека не знам, даваме некоја критика на денешното време. Ако има некои сличности со што се збори денес во етерот, случајно е. Ова е од 80-тите. И сега како самиот автор... Уште од порано е, ама... Да, да. Ама Јунг... 80-те Јунг, Јунг е прв психолог што се осмелува да копа толку многу длабоко во психата на луѓето. Со вистинско научно анализирање на значењата на подсвеста, на символите, на соништата, на вредноста на духот во животот, што е душата, како е тоа све, значи... Тоа е Јунг, тоа не е пред 2000 години. Јунг 1800 при крај таму, 1900 тогаш он има работено. Стои... Значи, Джеймс Холис, авторов, е наредната генерација. Да. Значи, ова не е античка наука. Иако зборуваме за многу суштински работи од човечката природа, посебно на мажот, овој речник за доловување на овие нешта е стар стои нешто години. Е, во својата пракса, како најобичен психијатар, самиот забележал промена во трендот, во односот на жени према мажи, едноставно луѓе клиенти што му доаѓале у канцеларија. На најобична терапија. Он си работел, не знам колку децении си работел, и обично односот на луѓето што му доаѓале жени према мажи било... Соодносот. Соодносот, да, грешка. Соодносот жени... Соодносот жени мажи бил 9 према 1. Да. У неговата вообичаена пракса. Во 80-тите забележува тренд на промена за да веќе после 90-тите и до ден денес тој сооднос сега жени-мажи е 4 према 6. Што значи мажи, бе? И дури него ни фаќа многу брзо
трендов, затоа што он е премногу инволвиран во индивидуалните проблеми на луѓето. Тоа му е работа, професионална деформација, му доаѓа човек, он целосно на индивидуата се посветува. Со проблемите на еден човек. Со проблемите на еден човек и валја со тек на стотици клиенти години почнал да забележува сличности, почнал да се запрашува што е мобитов. Патерни. Од една страна, заради феминистичките движења во 60-те и 70-те, кога женските душевни рани, женските, да речеме, еманципирања и ослободувања да се кажат одредени работи, како они, например, се осеќаат во односите со мажите, охрабрени од нивната храброст на жените да излезат и во јавно да ги кажат своите предизвици, за ова он така предпоставува, на во наредниот бран, 80-тите, значи, мажите охрабрени од жените почнале и своите ствари да ги откопуваат и да му ги приложуваат. И сваќа дека како што на жените што сакале прикажат колективното искуство што жената како жена во општеството го има со сите тие очекувања што општеството ги наложува од жените, мора вака, мора онака, нели, да не ги повторам тие работи, иако е тоа колективно искуство, е неизбежен и неодвојив дел и од индивидуалното. Значи, да, тоа се некои колективни заклучоци, ама тие колективни заклучоци влијаат и на самата индивидуа. И како не, тоа е. И така он поврзува, окей, сега и мажите имаат индивидуални проблеми, ама што е колективната... Заедничкава мука. Да, што е заедничката мука, таа колективно машко искуство, општото НЗС машко искуство во природата, што е, што прави на индивидуално ниво проблеми, што прави на индивидуално ниво рани во душата. Од тоа е инспириран да ја почне книгава. Има еден многу убав квот, што сега е место да го кажам. Кога објаснуваме нешто, не го оправдуваме, и кога разбираме нешто, не го простуваме. Тоа често се случува у денешно време. Да. Пробаш да разбереш некој и одма тебе ќе ти стаат лейбл. И ти си таков. И ти си таков. Значи ти го оправдуваш. Не. Го разбирам. Ние имаме обсервации, читаме книги, живееме во животот, функционираме како мажи, споделуваме тука и сега објаснуваме. Не значи дека го оправдуваме. А ако нешто не разбираме, пробуваме да го разбереме. Кога ние се трудиме да разбереме нешто, не дека го простуваме истото. Да, да. Која пробам да разберам зошто некој направил зло дело, некам да му го простам, сакам да разберам кој бил мотивот, што е направено. Ова е многу важен момент, да, затоа што ќе следат работи со кои што не се согласуваме. Може би да, може би не. Може би не треба да се оправдаат, може би треба. Тоа на страна, мојата цел денес е да објасниме и разбереме. Ништо не правдам, нема ништо... Нема страни за зимање, нема. Тоа е, тоа е. И прво нешто што треба да го кажам во врска со тоа е, да, ќе биде строго фокусиран на машки проблеми, и тоа не значи дека женски проблеми не постојат. Со тоа што сакаме на површина да си искажеме наша духовна приказна и димензија, на ниједен начин не минимизираме и омаловажуваме дека исти такви, ако не и подлабоки рани и товари си носат и жените во својот духовен живот. Тој дисклеймер од одма. Е, сега понатака за како се иницираат промени, не е лесно.
Ама првиот чекор е секогаш свесност. Awareness. И првата свесност е дека ние, мажите, сепак носиме во себе длабоки рани и сенки. И како род, што трупаме све доле, да. Нема каде тоа еден ден, него да, од уста да го исплюкаш. И са... Или не, да, Боже, полошо се мене си... Вреди малце да посветам внимание и на символиката на насловот, тој е многу специфичен. Под сенката на Сатурн. Сатурн е римски бог на agriculture, на земјоделство, на агрикултура, односно дарежливост. И во таа митологија помогнал да се креира раната римска цивилизација. Ама тој бог Сатурн имал и некоја своја претходна инкарнација у некоја грчка митологија, како Кронос, а тој па во митските приказни си го убил таткото, Уран. И за таа митолошка фигура Кронос Сатурн настанува тиранин во митските, во митологиите, кој си ги јаде децата. Сатурн е бог што си ги јаде децата. Зошто? Заради мок, љубомора, завист, корупција, несигурност, насилство. Од 200 надолена. Тоа е символот на богот што си ги јаде децата, дека од толкова љубомора и желба за мок и надмок, ни децата нема си дозволи да го надмашат. Да го надмашат. И сеа негов заклучок на крајот на книгата е дека повеќето мажи низ историјата, ден денес и низ цела историја, на еден или на друг начин живеат со постојан товар и страв од оваа сенка. Од тој товар дека татковата сенка? Та... Сенката на другите мажи? Е, што? Е, па, како го сваќаш, тоа те прашу? Богот! Богот кој што може да си ги изеде децата. Тие особини на мокност, на насилство, на да си... Ти не си корумпиран, ама имаш способност да се корумпираш. Има во тебе нешто што може да се корумпира. Не си така, јасно. Излечено тоа. И длабоко ние, у ствари, во подсвеста сме свесни за тоа. Подсвесно сме свесни. Подсвеста наша знае дека ние имаме во нас способност да се корумпи, да. За децата да си ги изедеме. Од непопуштање на мок, на контрола, на сила, на такви машки особини. Абе, мок и контрола, тоа е тоа. И трагедијата е што повеќето мажи сме уверени дека не постои алтернатива. Тоа е клучниот момент во книгата. И тоа е тоа што ги натерало се повеќе да одат, да, за тоа се зголемува бројката, да идат на психијатар, за тоа што се осеќаат у шахмат ситуација. Полека, полека им се развива таа свесност на темната страна во душата и почнува да им тежи, да им прави проблем, им прави проекција во односите со жена им дома, со децата, со луѓето, секаде тоа искача на површина, таа надмок, таа да не попуштам, да не покажам слабост. Што маш си ти, бе? Сваќаш? Сите го осекаме тоа, ама додека го осекаме, дел од нас го осеке и како наметнато ми е, бе, не ми е природно вака, не икам вака да се осекам. Ама нема. Машките вака се. Нема да попуштиш, брати, тоа е. Ама тоа те јаде. Е, сега гледаш за тоа овој податок. И ти ја копа раната. Самоубиство, глупо да кажам, модерно решение, дека, ама може би повеќе слушаме заради дотокни информации, али за тој аспект, али огромен процент е поголем машки неголи женски. Тоа. Шо решава да посегнат по живот? 9.1 нешто такво. Ја 80-20, мислев, ама... Така да... Заради уверувањето дека не постои излез. Дека не постои алтернатива. И нема и тоа,
најголемата надеж и цел на авторот со оваа книга е да го покаже спротивното. Да покаже дека има алтернатива. Не one and done решение. End all be all, чао. Седум чекори напреј и крај, ама се почна со свесност и затоа се длабоки сите чаптери. А после свесност е и еден вид отварање. Еден вид покажување ранливост. Vulnerability. Е, па да, тоа е стари врлината. Да. Е, почнуваме удлабокото. Така и почнува и книгата. Од одма, прилично рано у книгата, осумте тајни што мажите ги носат во себе. Животот на мажите е подеднакво регулиран од очекувањата и наметнатите рестриктивни улоги и роли од општеството, исто колку што се регулирани животите на жените. Значи, ја, многу ни е попознато и на површина благодарност на женските движења, дека жените се соочуваат со наметнати роли. Обштеството им ги наметнува ролите. Те вакви, те ова да се правило, вако, тие биле... Од кој аспектив наметнува е што? У стилу треба да раѓаш да толку и толку ти, деца, ти маш си... да најдеш, да готвиш, да си домакинка, да, да, да ова, да. Да. Тоа се наметнати роли. Мора така да се однесуваш. Дама ли се тоа, што, како да. Така ти... Да. Да бе, да, после у некој пакет ги става. Мора така се облекуваш, мора вака да се... Да. Личи ли тоа за една жена? Да, да, да. Да, да. Од нај, например, да, најбанални бонтонски проблеми... Така, така, така. До улоги во домот, до односите со луѓето, никој... Замисли колко е длабоко тоа сега да покаже жена агресија. Одма ќе ти биде немиштима сликата. Ама тоа мора признаеме дека на сите ни е од некаде наметнато и сега ја се осекам дека дури неам ни избор во тоа дека ќе ми предизвика чудно. Сваќаш, не ми штима за жена, агресивна жена. Абе, него, прифаќаш ти од наметното што ја... Сваќаш, за тоа што и јас носам нешто, е тоа е првата тајна. Како што постојат такви улоги наметнати кај жените, поденакво исто постојат и кај мажите. Па да, бе. Сеја само ги редиме тајните кои се, ќе навлеземе под лавок. Животите на мажите се управувани од страф. Трета тајна. Моќта на женственоста во себе е огромна во психата на мажите. Има голем фактор игра. На кој начин исто ќе објасниме. Ама ова, зашто е тајна? Тајна е затоа што се што ќе кажам, ако сме ние мажите искрени со себе, не можеш да негираш. Може ти фали вокабулар и речник и до дефинирање на што се мислиме со женственото во себе и ќе го дообјасниме после, и кога ќе го дообјасниме, ако сме искрени со себе, ќе видиш дека сакал некој игра улога, ако не за друго, заради тоа преска што кажа, абе, кјути, сваќаш? Тоа значи дека ти препознаваш нешто што не кеш да е така, сакаш да покажеш сеа некоја емоција и ти си свесен дека е тоа женска особина. Не биди пичка. Ама ти игра фактор во однесувањето за тоа што одма одлучуваш, не, тоа, шатдаун. Што значи игра улога. Тоа е тајната. Тајната е да признаеш дека игра улога. На кој начин игра улога не знаеме, ама е таму. Ова е многу јако. Мажите се меѓусебно во таен заговор на тишина. Да. Непишано правило. Ја на тебе не мора ти кажам, ти на никој не треба кажеш. Сите меѓу себе си се разбираме за кај за овие работи. Доста. Не се збори. Дали ми дошло мене нешто, брат, не... Машко друштво за ова не примуваат. Јаде говно.
Тоа е тајна што мажите ја носат со себе. Бидејќи мажите во некој стел од својот живот мора да се одвојат од мајката, и мајката како мајка, ама и мајка со големо му како мајчинството, како концептот за мајка. Ја да пораснат. Мора да го надминат тој мајчински комплекс, mother complex, мајка комплекс, на закао први дом. Затоа што мора да се одвоиш. Тој процес на одвојување е ранување, е wounding. Самиот процес од одсекување од мајката е еден вид, се рануваш. Абе, нова средина, менјаш место на живење, одговорности, нормално. Мало до дефинирање на mother complex, кој што, by the way, е тема на 350.000 книги, во два реда, тој mother complex е во психолошката теорија, која се кажува mother complex, се мисли на тој концепт на две екстреми во едно. На една страна nurture, значи негува, нега, нега, хранење, чување, пазење, љубов, безбедност, тоа е на едната страна што мајката како концепт представува, а на друга страна па екстремна посесивност. Да. Да не ќе да го пушти детето. Mm-hmm. Мамин син. Е, тоа е во психолошката теорија, како подеден термин се вика mother complex. Так. Е, процесот кога машко мора да се одвои од оваа комплексна фигура, тој сам процес прави рана. Ама ова е, ова е една од тие необходни рани. Ама е тајна. Сваќаш, затоа имаш и затоа одма представува психолошко нарушување кога ќе видиш маш кој што е неоделен од мајка му. Психолошко нарушување кај тој маш? Да, кај тој еден индивиду, една индивидуа што на 47 години уште со мајка му. Уште живее со мајка му му готви, мајка му го пази. Го пере, го пегла. Го пере, го пегла, затоа да, чудно е после некој време. Така, ако видиш 50 годишен маш. Да. Што жена нема, девојки нема, не, и мајка му го пере, го готви, го... И на 30 би рекол. Така, не штима сликата. Не. Не штима сликата. Животот на мажите... Сега се прекинав. Много е глуп преводов на македонски. На англиски кажи го ке... На англиски е... Пробаме... The, значи, men's lives are violent. Добро. Because their souls have been violated. Животите на мажите се насилни, зашто душите им биле... Силувани. Па не силувани, не го violated, како... Не можеш повредени, ама е као прекршок, као... Злоставени. Злоставени, е, браво. Злоупотребени, злоставени. Злоставени. Животот на мажите е полн со насилство, затоа што нивните души се злоставени насилно. Да, нивните души е многу битен, не... Нивните, да, нивните тепани, души деца се насилно злоставени. Седма тајна, секој маж си носи длабок копнеш за татко со големо Т, чи концептот, рол моделот, father figure. Татко, father figure, ментор, но и за своите племенски татковци, односно целата линија на татковско наследство. Имаш копнеш... Значење како прапрадедо или како лидер у племето? Колку сака... От кој аспект? Потекнува од... директната твоја врска. Добро. Татко, дедо, прадедо, прапрадедо. Добро, фамилијарното дрво, мислиш. Имаш копнеш да знаеш од кај доаѓаш. Да. Од што тип на човек. Mm-hmm. И тој од што тип на човек дошел, и тој од што е, тој што бил, тој што работел, тој што трпел, да, тој што мака видел, тој у која војна бил, тој кај загинал. Имаш копнеш за тоа да го знаеш. Тачно. Зошто? Ќе објасниме понатак.
И последно е, за да се излечат духовно, тајната е дека нема од надвор помош. Да, да мора сам да чепкаш угомната. За да се излечат, мажите мора да активираат нешто сами во себе, затоа што тоа што ќе го активи, не го добиле од надвор. На еден начин мора се соочат. Нема бегање. И нема ни да го добиеш од надвор. Нити си сам го, да копаш, нити сам во да текот на животот си го добил и затоа си ранет, нити па сега од кој ќе имаш свесност и сакаш да си ги санираш малца раните, нити па сега некој... Пак магично ти... нема да ти... Нема никој да ти допре по рамо, да ти помогне, магично стапче не пости. Да. Со кој да работиш со Джордан Питерсон, пак ќе треба ти сам да копаш така и да... Е, он ќе те така води е. Само, ништо повеќе. Така е. Ке стане ова многу појасно, кој ќе ги кажеме кои се уствари чекорите кон обид за оправање на работа. Лечење на раните. Поглавје 1 се ролите и очекувањата. Ајде ги наредиме, па ќе ги коментираме. Ајде. Provider and protector. Точно. Provider. Тој што? Тој што provider. На врв на език ми. Протектор е заштитник. Заштитник и носи лепна маса. Носи, так, носител, да. Но, носител и заштитник. Провайдер е, ја носи храната на маса. Не, да, тоест, да. Но, се ова, се ќе биде толку очигледно и тривиално ќе биде дорда што ги кажуваш. Екзекли. Екзекли. До толку се дел од фајберот наш, од роджење, што ова ти е... Секер нечер, да, да. Така маш, треба биде. Маш, нормално. Нормално. Ама, во 70-100 годишен живот на еден маш, сигурно во моменти на живот, одредени тешки ситуации или што и да е, таа, например, заштитничка улога, ако не друго, бар му доаѓа момент на запрашување... Па мене кој ме штити да му еба мајка да... Така, така. Да. Зашто бе па ја да заштитувам? И си вика, така. Па добро, ајде, јеби, па, тоа е на мој грб, ајде. Ама сега тоа така испреплетено со другиве. Да. Не одделив дел. Again, пак, не дека не треба вака. Не дека не треба да ги превземеме овие улоги. Ке има дел во поглавје 3 во кој што е многу важен начинот на кој што сме ги прифатиле. Дали се наметнати насилно, ти попуваат од дома, ти има вака да правиш и жени, и мажи, и професори, ти го попуваат тоа, или преку одредени животни патишта ти природно си ги прифатил тие улоги, да, и сега немаш проблем со тоа, тогаш не се товар. Тоа ти е како со тренинг. Да. Ако ја доброволно правам нешто, тој стрес мене ми прави позитивна адаптација. Ма ако мене со сила ме тера некој да прави, тоа е травма, виш. Тоа е стрес. Да бе. Тоа прави штета на телото. Штета прави, да. Така и со улогиве. Ние са кога ги листаме, не се жалиме, не критикуваме, не, некаме, аз сум... Не, не, не. Постојат... Улога си објасни. Ги разбираме. Второ, са, ги редам. Да бе, да. Она идејата за стоицизмот, ама без да навлагаме многу длабоко, она на едноставно потиснување на емоции. Абе? Она најповршинското. Тоа е, трупаш. Тоа е очекување. Да. Тоа е општествено очекување од мажот. Нема што покажуваш многу. Тоа бе, ти си рамна линија. Независност и самозависност. Значи да си независен, ама може не е self-reliance. Self? Reliance. Да си reliable сам кон себе, не, да си... Самоодржлив. Да можеш да се... Да се ослониш сам на себе. Да. Исполнителен. Сам себе си доволен за се што треба. Ветувањата сам на себе, go through, правиш, follow through. Доминантност и авторитет. Точно. Компетитивнес. Не треба ни наметната тоа. Дала. Се знае. Иначе, много јасно ќе стане зашто со многу од овие
ние радо ги прифаќаме. Да, затоа што ги имаме стекнато на многу убав начин. Компетитивност, фала Богу. Да, компетитивност, конкурентност, компетитивност, ај тоа не мора се преведа многу. Али, и види, тоа е... успех, постигнување некое. Тоа отпорано е исто, кој ќе влезе у племето, најубавата женска бира тоа што лови, да. Јаде прв, прајове, највише постигнува. Баш така, усе се мериме. Да. Се се мериме. Ако влага у соба, па мериме. Сакал неќе, лодма. Можам ли овој да го истепам поголем ли со одма, одма. Ова со стоицизмов, рационалност над емоција. Значи пак тоа. Абе, рацио. Тоа е многу битно, зашто и многу повеќе книги се појавува и искача дека е тачна таа констатација. Ова скроз го обработивме со медитација. Да, плюс со и Тим Гровер за истото збори. Контролира си ги емоциите, контролира си ги зборовите, ти ги контролираат делата, ти ги контролираат акциите, ти ги контролираат живота. Да. Така да проја да не контролира ги емоциите. Е, ама сега знаеш што е проблемот? Е, ова е може добар пример да го посочиме проблемот на кога е наметнато како очекување. Кога е наметнато како очекување, значи ти само тоа го слушаш како реченица и дека од тебе се очекува да бидеш таков. Ама тоа само по себе подразбира сет на вештини. Да. Гровер која цела книга има, медитација има цела книга, кои се вештините за ти да си таков? Ќе дое момента до пракса за, да го ставиш. Е, затоа што не, кога ги имаш ти вештините, тоа рацио над емоција е нешто што го користиш како алатка за справување со предизвици и движење напред. И во моментот е многу тешко, иако гориш од себе, нели, емоција е, друго направиш спортивно, ама ти знаеш дека не е правилно и свесно, не. Колку и да ти иде од овде, тука е вештина, да, не млатење празна слама. Е, така, и го користиш како вештина, како вештина, у која што ти на крајот гледаш корист и убаво чувство и задоволство. По многу понатаму. И чекор напред и некое овакво постигнување. Ни кој ќе дое ситуација. Ама ако некој само ти каже. Да, џабе. Дома татко ти, мајка ти, дедо ти, наставниците ти зборале. Ти треба да. Машки не плачат, ти треба логички да размислуваш и крај. И сега ти се наоѓаш ситуација. Лошо, и сега тебе разбираш. Ти доаѓа лјутина или нешто и не знам што да правам. Како сега? Што? Ако плаче погрешно. И нема вештините. Тренинзите не се направени. Да. Тренинзите не се направени. Да. Дај на теоријата без праксата да се покаже. Едново е наметнато, а другото е стекнато и ти станува природно. И кога ќе ги препознаеш ситуациите, пробај да тренираш во таа ситуација, зашто е тешко. Не е, а by the way, ја, ова не го пишеш у книга, да јас си пробав да си направам некоја конекција. Како па воопшто е дојдено да има општеството овакви очекувања? Еден од одговорите е, ќе го навестам поглавјето за Rites of Passage, за прави тешки работи. Да. Било неизбежно. Да. Никој не те прашува. Пред илјадници милиони години така се живеело и се видело дека машките се во такви работи добри. Да. Тогаш очекувања не постоеле, очекувањата се создале ни стекна ери од примери. Од примери на, аха, окей, ако е вака, тогаш племево обстојува. Ако е вака, цивилизацијата напредува. Ама мислам дека тогаш the stakes were higher. Влоговите биле поголеми зашто се плакало со живот. Така е. А овие помеки денови, кеше денови на комфорт, денови на one click away све, не плакаш ти ни приближно таа цена што ја плакале они. Така што и затоа овие... денес е почудно тоа и као, е, абе, зашто е наметна тоа, што аш ловеле со копија. Изгубена е конекцијата. Може ќе умрел тој, нема се врати. Е, затоа сакам да посочам, да подсетам. Не се вештачки измислени овие роли и очекувања, се, па сега ние ги критикуваме и бегаме. И животот, да, тие сепак се базирани на некоја природа, на природата. Природна селекција која е подобра во што?
И од нешто такво се тие произлезени и постојат низ нашето живење. Милиони, милиони. За сега во наше време ние тоа да го сваќаме како еј, абе, зашто има окви очекувања, па ја ова наметнато го осекаме и почнуваме да ги губиме вредностите, го губиме зоштото. Conformity to masculine norms, да си конформитет со машкин, е исто со тоа што го зборавме. Очекувањата се за такви се машките и таков биди, за готово, не ми одскокнувај многу-многу. Или успротивниот правец. Да. И страф од појавување како слаб. Тоа е исто. И треба да ти. Очекување. Епа, не ли е така се? Реално. Така е. Тоа се... Кој лист... сака weak as individual? Листе. Ја, колко ја ти... Не сме баш за тема. Ти ја начна да мако. Да, увикнеме на подкаст Джеймс Холис. Ние да му врегаме него. Да, бе, да. Ама шо тресаш глупости? И само ки ти, да ти кажеш, да, бе, па, што... не е рана тоа, не ми е мена рана на душата. Тоа ми се свет чиња меѓу овака миризливо убаво радости. Два и чекам на да, дена. 100 кила дедлифту вежбаме дупи да... Weak as individual. Е, знаеш што е ефектот на овие, е дека вака или онака се па креираат некаков психички товар, свесно или подсвесно, ти прави да потешко си го најдеш својот автентичен идентитет, кога толку многу ти е сервирано од надвор каков треба да бидеш, и еве и да пробаш и да одговориш на тие предизвици, малце простор после останува на епа добро саш, кој сум па ја ако не е ова? Тоа, која го имаш сватено ти лично? Ми има од мене дојано така... Како мислиш? За мојата глава е идентитет? Едно, од твојата е друго, да. Ти кај ми кај, ја си го сватив на еден начин. После известно време у животот, дојде момент да ме заболе ако ми каже некој дека еј, сега ти шок, нема да искочиш вечер со нас, ке вежбаш. Банален пример ти кажа. Ја екам даде. И ние ми представува никаква мака тоа, например. И пак не излезе со нас. И даде, се спремам утре. Со тек на време тоа се прифати и мене немам никаков проблем. Кога се спремам да одбивам, да, банален да, пример ти дам. Или... Еј, ти не кеш тоа и тоа, лупам. Даде, не сакам тоа. Знам кој ми е вкусот. Знам што сакам. Знам што не сакам. И немам никаков проблем со тоа. Валја тоа, тој момент на откривање кој си или што си, не знам. Тоа е... Не знам дали ме разбраш од избора. Скрос те разбрав, скрос те разбрав. Што не знам да... Не го осекаш тој peer pressure. Не, нула. Затоа што ти си толку уверен во себе дека машките норми тебе ти се... исполнети, не ми машките норми. И плюс имам екстра идентитет, како у тоа време најверојатно се идентификувал како кошаркар, компетитор. Не ми, као кросфитер. Е, така. 24-5 ти ранливи години. Тој, од ја на наредното ниво, пред да дам на другото ниво, во тој момент си го превземал идентитетот на надпреварувач кросфитер. Тоа ти има помогнато да на природен, позитивен начин си ги стекнал сам, без да ти ги кажат наметнато овие очекувања. И ролји. Делумно. Некој, така, така, некој да, некој не. Да бе, нормално. Така. Не, самиот си видел дека ги има во тебе, кога ги експресионираш, не ти прават проблем, и после кога слушаш дека од надвор очекувањата се јонака такви, ти си, добро, кул, супер. Тоа ја, кај мене се така. Ја, да, ја тоа го правам на овој начин. Окей. Okay. Експресијата ми значи, е преку тој ти начин. Ти сам вирвај. Себе си се комплетирал. И толку силно и целосно, што не осекаш закана ако некој ти каже, еј, педер, шта не искачаш на нас, зашта не пиеш, не го осекаш тоа ако напад на твоето машко. Ама и зборам за... помлад
вкусна девојки, например. Ја сакам потака басти, не сакам слаби женски. Не ми добра. Се свигаат. Се на некои не им се свигаат. И ко помал ми се свигале, са дебелки, глупо збор. Ама така по... Добро да јаки. Расни женски. Добро. Е, каја најдана. Такви глупости ти кажа. И не, понатака, не потпагаш. Понатака, као помал може би, угла, еј, срамота да не, скришно со она, ми се свига. А на другиот може не, а мене ми се свига. И понатака, дави ме боли кур, мене ми се свига тоа девојче. Да. На крај, да, јас сакам да бидам со тоа девојче или да правам нешто, не е битно. Вие некете, шо ти мењате, бе? И ова ти е уште пред спортски времиња. Епе, а спортски времиња, од 6,5 години сум, не може да е пред. Е за тоа. Затоа ја не можам да го одвојам од спортскиот елемент. Па, кај мене. Мал ми било глупо и понатака сум бил комотен да кажам, па тој ми е вкусот на крајден. Ми се свија таква, де, мене ми се свија. Сваѓаш? И немам проблем. Дека ме праша мене, тој левел, левел 1, ја си го поврзувам со спорт и осекање на исполнетост во таа сфера. Толку сеобземна исполнетост, да. Што ништо не е закана за мојот идентитет. Што сакаш ти кажи, бе, друже, јас сум најбрз у мало, крај. Јас сум најбрз у државата, јас сум најбрз у школа. А ти така си ги фа, да. Ја, си бил многу добар во нешто, многу рано во животот. Да. И многу рано, многу рано успеси имам вкусено. Да, победа. Сваќаш, четврто деление... Се живо победуваш. А се трча, ја прв, ја прв, ја прв. Да бе, најдобар, најдобар, најдобар. Знаеш, како храни да. Тоа? Да бе, исто. И како поминуваат годините, го оправдуваш? Да. Е, мало, дој у школу, е, у школу, дој на градски, е, градски, дој на државно. Кај да иде, ја прв, е, и тоа те пуни, те пуни. Да, у тие млади години било чисто его, било чисто са на 40 години. Ама па поли си прошло од детството регардлес. Каде, каде? Така што ја од многу мал така, нити скачања, нити пушење, нити пијања, нити... Е, па јас сум потлекнал на сите тие, затоа... Не, бе, човек, седиме у мало, сме играле баскет, например, фатило темно, а увише не се глеа и обично девете нешто и се седно... Не, и се седи се, а у клупа, седиме да, на клупа у мало, така? До кошот. Брат, ја у 10:30 сум дома. Аве, пуси, седи бе, што идеш толку, а млеко дома да не ти дава. Кој бе, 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 мене дома ми се иде. Мула нема лази, бе, замисли кој, ама... У, многу, јас сум потпагел. Ама кој притисок е тоа, замисли сад, 10 другари од мало тука собрани. Ей, сите ти јадат гомна. Знаеш дека јадат гомна ќе ти идеш. А бе под прозор ми беше клупата, знаат дека ќе јадат гомна. Е, е, е. Педеро, што е? Сваќаш, че мува не ме лазала, бе. Ме ја у 11 раз си легна, драу 6 да ставам тренинг да правиме, вие сете до 3 кој е, бебате. Да, бе, други планови, други. Е, ти гледаш ке тебе порано било? Е, ама... Ја цела спортска кариера сум усрал. То идентитет па премногу тесно поврзан стана со спорт. За ја кога веќе не бев најјакиот, најбрзиот. А тоа повлекува па други глупости. Кога не сум компетитив веќе. Кој си сеја? Сеја... екстрачачот. Сеја атетичар ли сум? Сакаш? Да. Е, тој е тој левел 2 што ти го кажав. Так. Тогаш па, кој е сега твојот автентичен идентитет? Е, кај мене обратно беше. Јас све се зајебав во основно средно и кога дојде моментот да не сум кошаркар, не сум ни бил никад, мислам професионално, да дојде кросфит и у возрастните години веќе да фатам од 22-23. 22. Е, ама и ти сега цел живот можеш да си кросфитер. И јас сега можам да сум. Пак и ти биде тоа проблем. Ама ја не патамо тоа. Утре да не си кросфитер. Не пат, не. А, окей. Не. Е, у кој момент? Кога 2017. Кога заврши компетитив. Ама лесно свична? Немаше малце, what the fuck? Па лесно свична, не. Ти одма тренер. Ја паралелно бе. Многу убава улога и таа, благородна. Да, многу ми се свигаш и тоа секад. И нема проблем. Да. Као преинтересно ми ова. Ова е многу потешко, а е по-хай риск, ова е по-долготрајно и е
лесно е на секој дневник. Ама, ова го имаме зборено и друг пат. Колку срекни се осекјаме што ета ни се погодило у животот да ни се пружи тоа. Замисли колку му е тешко сега на човек кој што ја немал таа среќа да му улета атлетика, да му улета кошарка. У школото баш пратал таа физичко да се падне што те трчала или... Шо, пратал што прават другите. Идеме у школу, идеме у средно, идеме на факултет, сега работиме, стомаците, кафаните, ракиите, цигарите. Аутопилот. И eventually, некој middle age, цакал некел ке стане свесен за ролите и очекувањата. И midlife crisis. Коќе му ги напен, коќе му ги наметнат, коќе го осети товарот, коќе ја осети таа рана, коќе му дое преку курот. Добро, а кога ќе земам здив у животов? Може одмора. Па деца ќе ти се родат, па пута милион таа одговорност. Па досадна жена му се падна. И сеа, у тој момент он ќе сади, чекај, се што правам ја е затоа што така ми кажувале да правам. Кој сум ја? Кој е мојот автентичен идентитет? А он не е среќен. Нити ја трчал, нити вежбал, нити бил столар, нити бил молер, ништо не бил. Сваѓаш, бил... Правник. Нешто, да речеме, да не испаднат и тие навредени. Ама најпросечни беа тие. Едно време сите на правен факултет, едно време сите на економски факултет. Сваѓаш, замисли колку потешко му е на некој таков момент. Имал волја и интереси, имал желби и интереси. Сигурно. И му било страв да потегне заради надворешниот притисок од не можеш од тоа да живееш, не можеш од бла-бла-бла. Од душата му е злоставена. Е, така. Уствари, од он тука, кога пројавил... Помрачината тука го изела него. Кога пројавил бил некаква си желбичка, како веке... Што? Што ќе браве, иди тамо, бе, глупости, утре нема да имаш за леб, ова септаму се пари, бе, треба да заработуваш утре. Плата на први, а ти е свакаш? Имаш чист пат, сагаш адвокат, правен факултет, правосуден, полагаш се, се решучење, 10 бе, чист пат имаш, оди го. Ма не сагам, ама не ме интересира. Замис, чист... и тоа може у четврто одделење му се деси, у осмо одделење може му се деси, у... на 18 години може му се деси, од родител може му се деси, од мало може му се деси. Никад не сум го прифакел. Јас како сагам, так. Фала Богу на мајка ми ме трпела, ама испаднало моето право. Е, тоа е, значи, импактот на овие работи. И уште еден... emotional conflict. Тука нема. Тоа е задњото? Тоа е во, да, последната. Последно на поглавје 1 е кои се влијанијата, кои се можните влијанија од овие очекувања, што ги направивме, значи психолошки товар осеќаат луѓето, имаат проблем со автентичен идентитет да си се пронајдат кои се они стварно длабоко во себе. Без овие обштествени очекувања, кој си ти? Што да, си ти? И да не му е, да е комфортен, да е комотен у својата. Да така, не ти е срам дека си ти тој. И тој сум бе јеби га, или ме прифакни. И ти ствара конфликти, емоционални конфликти ти ствара. И от тука иди анксиозност и да не ги набрава. Што очигледно, мислам ги набрава милион примери како може да те направи у конфликт. И сите го осетиле тоа сам со себе. Да, тоа после искача, што со дроги, што со алкохоли. Бегства, вакви, такви. Оноа ребелде, како бунтуваш. Аха, да. Тие се фази адолесцентски, тинеджерски. Ама тоа се емоционал конфликти, зашто бунтуваш? Значи имаш конфликт некој у себе. И да, ти треба... потребна за бунтуваш. Како да го изразам конфликтот? Ке бунтувам? Да. Бунтувам против нешто, тоа нешто представува сега. Така. Одреден концепт кој што мене не ми се свиѓа. Правила, ти ќе ми кажеш, наставници у средно е, даве, толку часови морало, не море, како не, кој си ти да ми кажеш, сваќаш? Вие знаете. Некој си професор, а ти таман тука, тестостерон, почнуваш да си маши ти, ма не е мој авторитет, сваќаш? Тоа е конфликт сега. Да. Кон очекувањата да, дека постојат авторитети, структура, надмок, хиерархија. Сваќаш професор, татко, тренер, ти си дете, ама не си веќе дете, чека бе јас
Е, браво, извини. Масум. Стално викам, млади деца от тимски спорт да научи туѓ возрасен авторитет. Е, ама на природен начин. Туѓ. Така? Возрастен авторитет. На тренер. Природен начин. Природен, а не да дое некој рандом шупак професор. Не, и за, да ги врзуе за и да, парно. И на сила ти кажува. Ти са вака ќе правиш за тоа што ја реков така, мало морген. Ќе правиш вака за што е добро на тимот и ќе играте пресинг одбрана и ќе трчате да бидете спремни за да може тимот да победи и играте еден за друг. И кој ќе правиш, ќе увидиш доброто. Ете така. Ќе увидиш зоштото. Да. Ќе увидиш зоштото. Кој ќе украдете три топки поред, ќе направите 8 разлика, 6 разлика. Тоа е поглавје 1. Поглавје 2... Ствари, ја вака сум го научил, да гледаш. Поглавје 2 е делот кај што... Ствари, ќе биде у ствари епизода едно хвалење за спортот. Кој знае кој пак? И све друго. Да, да, да. И ти со тешки работи, и со све. А, второто поглавје се бави со тоа со женствеността во нас, со женските... Feminine energy, што би рекли американци. Так, со женствената енергија. И се вика внатрешната и надворешна жена. Ова е дека треба и на мажите да бидат комфортет од време на време. Да. Дека прво да признаеме дека ги имаме. Е нормално да е. Емотивност, интуиција, приемчивост, емпат. Што е приемчивост? Да си отворен за совет, за туѓ, за туѓо мислење, не, да не си дзид. Да, бе, нема што ти ме ја ми кажеш. Така, така, така. Сагаш? Приступачен. Приступачен. Аха, добро, тоа е приемчив. Го преведов. Рецептивити. Ама глупости збор. Приступачен тоа било, да. Рецептивити ебате. Боже Господ. И тука само поглавјето е повеќе посветено на препознавање. Препознавање, и ако препознаеш, да пробаш и да ги интегрираш во животот. На начин на кој што ќе ти биде од бенефиц. Ако видиш дека ти си лично со развиена емпатија, не бегај од тоа. Не кажувај сваќаш за тоа што тебе ти дале некоја слика како треба машко да се однесува и нема он што да сочувствува со тој таму што се жали, а ти осеќаш стварно дека емпатизираш со човекот, него да бе, него убива, него затварај да тоа. Препознај го и тоа не е закана за твојата машкост. И така да е тама работа. Е таман работа, ама... Да, бе, така? Теорија и пракса. Не знам кој каде, негде, сигурно има маш кој што му го имаат трубено и човеков... Абе, како не, не... Узне ден... како го експресионира после на тоа. На повеќето им имаат. И сега, понекогаш, са, тука може малци превише психологија имаше, демек има и страф од таа женска страна. Од кој аспект? Па у смисла за ти као маш да препознаеш дека имаш такви демек женски особини. Аха. И ти прави као... И чекай да не сум педер или нешто таква работа? Као ти прави страф, као пичличе... да не сум 100% маш. Да. Тоа е некој елемент... Абе, гей, ја ти реков... Вие неавме проблем со ништо. Помотен у својата кожа ме боли кур. Што ќе кажам? Али добро, добро, кажа, ги разбираме, ги објаснуваме и разбираме, не значи... Така е, да. И, сега, зашто се спомнуваат у ствари овие работи во ова поглавие, за тоа што кога не ни се resolved, значи... Добро, решени? Решени, сватени, сварени, прифатени, скомотни во својата кожа, кога не ни се тоа, не можеме да контролираме на кој погрешен начин ќе го проектираме тој страф или конфликт кон околината. Како ќе избие, не можеш да контролираш. И најчесто нормално избива во односите со луѓето, односно женати. Точно. Прва линија на одбрана кај што ти ќе се испукуваш. Да. Ако не си на чисто со себе, со тие страни. Одма ќе глумиш пред
прв так, пред так, кој ќе глумиш јак муж ќе биде жена ти. И сега жена ти може и треба некоја поемотивно разбирање, да се најдете на некоја средина на емпатија, са разберија и неа како е ово оно. Ако ти не си на чисто со тоа, прво место кај што ќе избие така. Проблем, твоето наметнато, ќе биде таму. Чути бе, сега не ми се жали тука, не ми плачи, не плачи успална. Сваќаш? Затоа е важноста на ова поглавје. И ролјата на мајката, како големо ма. Комплексот што кажавме преска и концептот за мајката, улогата на, на мајчинската фигура е ненормално голема улога и фактор има во градење на и на мажот, на типот на мажот. На типот на маж, да. На машките особини како ќе се оформат, но и на каква перцепција тој маж ќе има за жените и за женските вредности. Што он ќе бара. Што он ќе бара, што ќе разбира, што ќе... Зашто најчесто мажи базимаат жена, што е иста како мајка им, односно што добивале се од мајка им, или тоа што не го добивале да. Од мајка. И сега многу интересен начин на кој што мајка може да наштети машко син, го одвои в посебно овој момент од целото поглавје, и многу убав квот имаше. Значи, многу мажи научуваат како да бидат мажи од своите мајки. Арно ама, ако таа мајка прилично често дава до знаење дека е она повредена од друг маж, од маши и од некој друг, дека она трпи, дека незиниот живот е отежнат од некој си друг маж, она тоа ќе го пренесе. Го проектира или ќе го пренесе како... Она нема никаква намера. Она едностанно... Не прави ова или така... Ништо не прави. Она ништо не прави, ништо не кажува. Не, што е проекција? Синот гледа дека мајката е малтретирана. Е наштетена од маш. Добро. Тоа, кај тој син, ако порасне, ако пораснеш како маж во тие околности, ќе ја чувствуваш болката на жените во твојот живот, и кажано ти е, несвесно ти е кажано, дека причина за таа болка се мажите. Што значи, ти ќе научиш подсвесно дека машкоста, маскулинити, по дефолт го повредува фемининити. Да, по дефолт, дефолт е погрешно. Ти тоа од мајка ти ќе научиш, затоа што тоа ти е секојдневие. Никој директно не ти го кажал, никој директно не го посочил, нити ти го наметнал. Ти си живеел во таква околина и ти ќе се развиеш во маш кој што ќе верува дека машкото им штети на женското. И крај. И ти сеа, твојот мозок, секако машкото е вилан. От таму ли се машките феминисти? Не бе, како си кажа вилан? Лош. Лошиот. Лошиот е приказнат. И сега, или... Антихероот. Или тоа ќе ти предизвика, а, оке, ја не кем да сум ваков. Твојот пример за маш ќе биде, ќе правам све да не сум таков маш. Точно. Ама па тогаш и вистинските машки вредности нема да ги прифатиш. Или па ќе пробаваш да бидеш херојот што ќе ги спасува жените, ама длабоко знаеш дека машките се тие што им штетат на жените. И сега... Лего лош факап е ова. Кој факап е ова? Не крихи ти дума. Длабоко си наследил верување дека мажите штетат на жените. Ти или... го прифаќаш тоа и не си ни свесен и продолжуваш да ги штетиш жените, или си свесен и решаваш, ај, окей, ја имам пример за како не треба. Да. Е, сега, ја се спротивно ќе правам. Е, сега, ја се спротивно ќе правам во обид да бидам спасител за жените.
Ама јас сум маж. Моето длабоко верување дека мажот е штетникот. И тука е збунка. А ја треба да ги спасувам. И готово. И? Курац. Шахмат. Тоа е Mother Complex у една друга верзија. Тоа е второто поглавје. Третото поглавје е прави тешки работи. Третото поглавје е за необходното ранување. The necessary wounding, rites of passage. А да му еба мајката мускулот така расте. У самото тело мочам. Генетски wow, не ја направив конекција. У генетскиот код ти е. Да правиш тешки работи, односто да не се сери повредување, необходно, не повредување, се сечеш со нож, нормално, не се сватиме погрешно. Кога вежбаш се кинат мускулни влакна, така расте мускулот, храна. Кој ќе ги објасниме сега фазите на ова, толку многу сличности, мислам, не се ни сличности, апла символиката. Епте, не ти отиде таму прво паметот. От, не знам, викам, човечо, генетскиот код ние да мојбам, мускулот така расте на крајот на денот. Па гле, он во книгата мужот го посвети огромен дел за значењето на обреди за преминување од дете кон маш. Од 5 сата книга, сати 28, мислам дека е чаптеров само. Да. И како огромен аргумент за важноста на ова, ги користеше примерите од најстари можни времења на сите можни племиња и зачетоци на цивилизации и од која се знае дека постои хуманоид на планетата. Има rites of passage. Од како, кога и да настанал моментот во историјата кога човекот почнува во заедница да живее, има традиција на обред кога дете ќе премине во маш. И тоа изгледа толку интегрален дел од природата на универзумот, на животот. На како креаторот не има издизајнирано е толку, кој ти што кажа, у ДНК-то ти и на мускулот треба предизвик, тешко, адаптација, напредок. Така. Дете, предизвик, тешко, удар, адаптација, напредок. Маш. Така што тие пред 300.000 години не седнале Јунг за клучоци да прават. Да. Тие се водени од инстинкти, бе. Е, нивните очекувања у тоа време они биле rites of passage. Ама не, они ги прават очекувањата затоа што така живеат. Е, ама зашто така ги очекувања? Кој прашувал бе 14-15 годишно дете? Е. Ти бе, дечко, шума да те пуштам. И кој да е rites of passage-от, обредот, да, што треба го направи, или ќе го направиш, или нема да го направи. Тоа е тоа. Која култура беше што ги оставале пред врата? Или како беше? Не знам која. За Тибет ли беше, за овие шаолиниве, пред врата што го оставале детето? Добро. И не знам колку време, или ќе се врати, или тоа е тоа. Они биле многу свесни дека може да умре детето. Да, главном примерите као се... Као 2-3 од 10 се враќале. Ама тие што ќе се вратат? Да. Ова е малце ригорозно. Нема малце, тоа е. Ама така било. Така било. Така шаолини, било. Монкови. Така шаолини, абориджини, индијанци, африканци, Еритреја, you name it. Те пушта ако за месец не се врдеш у шумата. You name it. Нема племе кое што си има одредено и е дел од културата, од традицијата на животот нивни. Кога ќе дојде до одредена возраст детето, машко, сега ние во ова племе го имаме овој обичај. И обично се такви. Castaway. Значи, има символ на одвојување. Да. Мора да има одвојување. И... Ако преживе, се осамосталил. Значи, се како си, како те... те протерува. Прогон. Значи, прогон. Екзайл. И, не, и нема доброволност тука. Не те прашува, ей, кога сакаш? Не те прашува. У сабота сабајле може? Не. Тоа било у сред ног... Кревање, киднапирање, буквално. Шутирање надвор шумата. Прогон некаде. Ден, два, три, пет. Нош, нема нош, има нош.
замисли си го сценариото. Секој племе со своето. Прочитајте си книгата, други примери, тоа е тој rites of passage, тоа се тие обреди. И многу е важно дека биле свесни дека може би детето немало да се врати, да. Сепак го пушта, што ако се врати, ќе биде тоа тоа. Самиот родител. Да. И сега ја имам неколку заклучоци, забележано од книгата, од поглавјето. Според, о, значи, ова од книгата. Како си има заклучено Джеймс Холис во, значи, дебело време има поминато оно ресерч на ова тема и на оѓање психолошки конекции, идентификување на фазите и зошто, како се таа традиција симболично што отсликува во психата, во фазата од животот, во креирањето на очекувањата и такви стани. Чи, кој што рече ти, не знам, третина од книгата е ова поглавје. Да, да. И за не забегаме сега и ние 19 сата. Овие обреди не се измислени. Не седнал некој плански да прави. Туку се откриени, едноставно се случиле во живењето на времето. Искусени и произлегувале за тоа што се некакво соочување со нешто длабоко. Затоа што они немале одговор на многу прашања. Да, кај да прочите за звезди, да чуе, да. За сонце, за невреме, дошт. Они, сонце е животот и кога нема сонце, ние умираме. Да. И сега, они се соочени со такви прашања. И во таков свет на симболично живење, они, ништо уникатни не сме ние денес што се запрашуваме некои прашања. Исто и они се запрашувале. Денес има одговор кај да бараш. Како и што и ние осеќаме нагон за овие работи. Кој ќе кажеш ти преска кога ги редевме овие очекувањава и ја ти кам страф од појавање или не знам конкурентност и competitiveness and achievement и тер, damn right, убо ти доаѓа. Да. Ама тоа е инстинкт некој, тоа е... Mm-hmm. Одма оде, его. Свакаш, ако се прашаш, ако се прашаш, од кај ми е бе ова, зашто ми е ова? Некој седи и го мисли тоа. Зашто ти е убаво што... Зашто ти прави убаво чувство кога тоа го осекаш? Зашто, валјде, имаш позитивни искуства? Со истите прашања се соочувале и они, и ова бил нивниот начин. Некако мора да се соочиме ние со тие длабочини. Од каде ни се овие нагони? И буквално ги имаат на таков начин откривано инстинктите. Ние денес декодираме генетски код и тоа го мапираме на одреден патерн на однесување и еве инстинктот нас ни кажува дека бебе кој ќе се роди може да стисне со прстите, бла бла бла. Идејата за премин, сама по себе како концепт кој кажеш премин, тоа представува дека нешто завршува и нешто почнува, што ми има премин. Од толку basic е символиката. Значи, нешто ќе заврши и нешто ќе почне. Детство треба да заврши, маш треба да почне. Damn right. И сега, како ќе има поише смисла ова? Денеш, просечен денешен маш... просечно денешно машко дете. Кога станува маш? 28, 7, 8 плюс. Пошто? Пошто? По самосталување на некој начин. А, добро утро. Односно идење од првата фаза, одвојување. Да, да. Ама, до 28 ли да чекаме? Нема пари. Ама, пак е тоа модерната, пак е проблемите како ги. Да е површно, како да е наметнатото, како да е не... Аха. Го немаш искусено преминот физички и духовно. Сваќаш? Па добро, да, нема...
Еве може би подобар начин. Еве може би подобар начин на, на прашањето. Ти сега гледаше кон друг и оцени тој во тој момент стана маш. Ти сам за себе во кој момент си кажа дека си маш? Тогаш кога почнеш да работаш и живееш сам. Така? Сам да си подмируеш трошковите, а не некој друг да те спаструе, да ти мисли. Okay. Сам плаќаш сметки, okay. Сам си правиш јадење, сам чистиш. Одговорноста за својот живот, кога е 100% моја, веројатно неколку алатки треба као финансии, ти да можеш да излезеш од дома, кошта. Втора, пак се финанси, зашто ти сметки да треба ги плакеш. Одговорноста, не можеш да се заебаваш на работа, мораш да работиш повеќе. Од кај ке ти дое лебот следно? И ти си, уствари, стануеш муж, кога си одговорен сам за себе 100%. И во твоето интерно размислување, тоа бил, веројатно, процес. Да, секако. Што сигурно не се случил во еден момент. Не. Јас сеа седам. И сеа сум маш. Е, сеа станав маш. Тоа е, еј, па стравот, па надминување, така, да. Дали ќе можам, ќе каснам, нема. Поменал, не, ти не си мислял активно на темата и си се нашол после година 2-3, сам себе вака која си се гледаш, окей, да, маш сум. Порано тоа бил момент. Така бе. И сега, тоа ти го имаш. Идејата ми е, што сакам да посочам е, ако нема ритуал, тогаш е остаено сами на себе. Па за тоа толку каснат. А сами на себе, затоа, или каснат, 27-8, како што ја кажа, или каснат, да е... или не е ни свесен дека треба да мисли на таа тема. Не, така е. Оти, никој го нема касни присилено не да мисли. Ама касни зашто не е ни свесен. Така, да. От кај да знае? Е, мислењето на авторот, и јас се согласувам, е дека не може ние да оставиме на случајност оваа тема. Во некој момент секој маш треба да биде соочен со ова прашање. Абсолютно. И искрено да го одговори, ама во моментот, и да и сам себе да се праша што е маш и дали сум јас маш или уште сум дете. 14, 15, 16, знаеме, 18, 20, 30, сваќаш, не, е, си тера животот, е, уплатив се за кредит, е, сеа сум маш, е, пички си маш. Ќе бидам за 2 години. Што, само дека купи стан и сеа си терминатор? Не. Чи не е само тоа? Не е само тоа? Не бе, кој е 100% одговорен за својот живот и потреби. И сеа фазите на преминот кои се. Знаеш како викам, која нема више мама тато. Океј? Океј, ама еве сам си свој. Еве зошто мора да има гест, ритуал, нешто. Така бе, зашто ќе залутаат како нешто што ќе представува премин. Зашто? Затоа што еве кои фази мора да се поминат. И затоа ако ги остиш на случајност, кој знае кога ќе се поминат? Може и дали, нема да се поминат. Ако кога постоеле овие обреди на, на премин, тачно еве знаел. Ги фазите, ти сеа ги помина, ги помина, утре си маш. 14 и, години. И by the way, 14 било. 14 било. Не е било 20 fucking 8, ме бате. 28 не ни помина. На 14, друже. Осмо завеши. Пустината таму, у джунглата сам. Фаза одвојување. Физички, физички, буквално, кој што рекоме, те киднапираат, усрекно ти не знаеш дете, нема избор тука, се случувало нагло, познати лица, твои, чичковци, вујковци, татковци, машки роли, абсолютно, кои што знаеш дека го преживеале истото, значи нема тука вештачки наметнато. И овој го поминал маме мој, што ме фрла. Он го поминал, ти го кажува. Тоа може лузна има, па причимало. Тоа да не го занемаруваме, колку често се дешава авторитетна фигура да сака ти каже нешто, а го гледаш и сами одека ни а од тоа што го збори не го прави. Да. Читај доктори. Да. Право сеа што ми текна дека имам некоја умисла против нив, ама многу често
ја кога кажувам вештачка авторитативна фигура е која ти проповедаш нешто, а самиот него живееш истото. Абе, слушаме што ти кажувам, не ме глеш оправдано. Па еве важноста на ритуал што е дел од културата на народот на такви премини. Затоа што истите ќе бидат дел од преминот и искуството на наредното дете, на наредната Точно. Генерација. Тој авторитет е природен и вистински авторитет. И заслужен. И заслужен. И не е површински, не е и не е затоа што ја така реков. Да. Да. Не. Чичко, вујко, дедо, шаман, старешина, татко, обично носели и маски за да представат некакви митски фигури, да. Херои, богови, што пак исто не е занемарлива работа. Значи, човек, ја кога го читав по главија во тоа беше у три реда са. Значи, имаш одвојување физичко, имаш нема избор, имаш авторитетни фигури заслужени од блиска и далечна фамилија. Имаш истите тие носат маски за да представат во истата таа игра и една друга уште подлабока конекција кон непознатото. Сега, тоа дете до тогаш има разбрано за богот на дождот, богот на сонцето, ние сме од потекнуваме од таа лоза на тие богови, војници, војни. Го отсликуваат со маски наследството што ти сега, мало дете, треба да го приемчиш, ама длабоко да го како се викаше тоа, Джон Фервеки имаше многу убав израз, да му дадеш живот, влага во тебе и сега тоа ти како ти му даваш живот, ти го оживуваш со така твоите и тоа автоматски тебе сега те прави поврзан со некои длабоки корени. Ете ти ја сеја некоја религиска, божја, спиритуална конекција да ти, што обично се асоцира и со одредени морални вредности. Да. Тие богови представувале бог на ова, бог на она, и сеја целиот тој ритуал вака се игра и ти не е ова театар. Мхм. Друже, 14 год, тебе сега тоа ти се дешава, стварно. И го јадеш курот јако. И го јадеш јако, и знаеш што иде, и вистински се случува. Не, се само приказни што си слушал. It's happening. It's happening. И ајмо што и да е обичајот. Другата символика тука е дека подсетник, дека ниедно дете нема така доброволно да си се откаже од комфортот. Ете го комплексот овие 45 годишни мамини синови. Мамини. Така? Никој доброволно нема од се да се откаже. Никој доброволно на 14 Свесно години да нема каже. Да отиде сам у джунгла. Да. Никој. Дури ја и ти Нема со нашите примери, ништо доброволно се нема случано. Да. Затоа ја, како ненормална среќа у животот и заслуга е спортот. Да бе, и секогаш. Среќа, најголема на светот. Са ја, да, доброволно сум се пријавил баскет да играм, ама на утакмица ко сме се млатале и ко сме губеле и ко... Тоа е уфлоу инстинкт, нема. Тоа нема... Ја доброволно не кем да губам за да ја осетам лекцијата од поразот. Не, ни знам шо е тоа. Сваќаш? И тоа тебе така. Те штипе, лјабе в тој што штипе да ти. Со најпрљавите трикови у книгата. Така што... Или одбрана да земи да не е случајно дека нагло и овакво... Не. Ништо од ова не е преку ноќ. Долгогодишен процес. Наредна фаза е смрт символична. Значи, са мораме ние символично да го прикажеме тој крај. Дека твојот, се случи? Твојот живот ко дете заврши сега, готово. Односно се дешало. Готово, се деше у моментов. И во ритуалот тоа символично се правило или ги закопувале живи. О, мајко. Некој има такви ритуали. Ти прескашао лините и ги кажа негде у вратеке. Не бе ова у... Не бе тој пред врата седи, ако да, не е. Да, не, има ритуали
жив закопан у сандак, ќе те откопаме. Уживе. FYI, диши по-лаво. Да. Не знам како. Или поминуваат низ некој тунел, или оделе во пештера на абсолютен мрак, или ги протеруваат у шума. Се остава рандом, врати коса. Се. Се тоа, ајде се преживе. Се тоа симбол за крајот. Овој премин сега ти мора и пак да го проживееш. Не да ти кажеме, е, сега ти напуни 18 години кола, и сега мамичка. Си полнолетен, сега, друже, кола. Одговараш ти на суд. Не. А, така ли? Е, па, е, добро. Не, така, еве ти кола. Ајде за 18 години. Така, и што проживеа ти од крајот? Ништо. Курац. На крајот на, на детството го преживеа. Матура полагаш. Крајот на мајка ти ручек да ти праи. Крајот на перење. Крајот дипрење, на кога и да е нешто тешко. Ти дали проживеа крај на нешто? Курац. А, на 28 уплатив кредите. И... Аплауз! Секоја чест. Аплауз! Мора да има смрт. Крај. Крај на комфортот, крај на детството. Зашто? Затоа што кога ќе се вратиш, кога ќе те откопаат, кога ќе дојдеш жив од шумата, кога ќе дојдеш... Ја изгледиш патот. Негде имаше... мора да уловиш. Да. Тоа или тоа животно. Дури не го уловиш, не се враќај. Тоа ќе кажев многу едноставно за ошо го збориме, филмот 300. Со Джерард Батлер. Така почиња нели он како мал. Он со волк лови спартанците како прале, али ова е тоа што го збориме. Да го видат луѓе што не знае на екран. Символот тука е дека повторно раѓање. Значи да. Детството умре. Rebirth. Е сега се родиот поново, ама како маш. Зашто? Затоа што го преживеа тоа и покажа некаква вештина. Карактер. Ти треба да утепаш, ти треба да се снајдеш, ти треба да навигираш негде, ти треба да ја прочиташ шумата, тревите, нешто. Улога. Нешто што, by the way, не забравяме, 14 години ти имаш живеено во кругот на твоите чичковци, татковци, вујковци, кои што те носеле на лов. Те носеле на берење печерки. Така е. Те носеле на тепање, на се те носеле. Те учеле, те покажувале. Ама сеа сам. Сеа тоа што покажавме, иди сеа сам коли. Да, не тоа ставаат на милост и немилост без никакви вештини. Да. Значи, ако има смрт, мора да следи живот. Тоа е повторното раѓање. И... автоматски е, ние веќе го спомнавме, и стекнување на знаење. Значи, наредната фаза, како реков, одвојување, смрт, повторно раѓање, наредна фаза е знаење. Стекнување, ова е уздам, поише, да не... Не, стекнување на потребните вештини. Стекнување на потребните вештини за живот како маш. Практични, например, тоа ж било како лов, борба, слично. И... во тој момент, значи сега, во ритуалот која се враќа, тек тогаш му се покажале привилегиите и одговорностите и мистериите на мажите. Се уште во маските, се уште во символот на боговина, што и дае, што они вреднуваат како некоја морална вредностна структура, сега му ги откриваат картите. Сега му ги кажуваат. Е, ние во ова племе го правиме ова затоа што веќе 1000 години така и така овој напиток нас тоа ни прави ова печурка, затоа ја јадеме тоа животно, затоа го колеме вака, затоа што кожата ни треба за вака, а тоа ни треба за овака. Ко си детен? Сата замарам. Знаете, облечите. Облечи се и не ме замаз. Се било симбол. Ама се ајде. Сега еве еве зошто? Да. Еве тајната. Точно. Ама самиот акт на татковските улоги да ти го предадат тоа е од огромна важност. Да. Затоа што мора да има дел на предавање на знаење.
И тука е тој таа фаза на стекнување на тие вештини, за да младиот маш има и допир со духовното. Кои се нашите богови, какви правила за живот ни поставуваат да следиме и тако дајле, и тако дајле. Од тука се почнува тој воет. Наредно е некаков ордеал искушение. Тука вика пак моменти како да, одоле. Да има искушение, да, да има предизвик некаков, suffering, затоа што свесност доаѓа само од страдање. Патња. Да, е па патња може да биде од да одолееш нешто. Патња може да биде и физичка патња, патња може да биде и не знам така, така, какви, ама тоа е од една од фазите која што мора да има елемент на страдање. Било какво. И вистински да е, и ритуално да е, и пак ќе страдаш. И симболично да е, мора да има елемент на страдање, макар и духовно, макар и идентитетско, било какво. Символиката е дека со ранувањето стари. Само со страдање произлегува свесност. Значи, свесност произлегува само од страдање. А страдањето го спрема детето за тешкотиите што и онака ќе дојат понатака у животот. Така да? Во изолација детето научува дека не може секогаш да се ослони на помош на други. На мама, тато. Туку да откриеш извор во себе. Станеш одговорен. Зека независен. За сите проблеми имаш дека решение да ти помогне таму и е сме. Сочинето во тебе. Да. Ама мора да има страдање, да. Што ќе потикне свесност дека решението е во тебе. Да. Најди го како има, знаеш. Да, да. И крајното враќање е кога завршува, и ова не е глумено паушално, вистински е проживеано, детето ги има изживеано овие страдања, предизвици, вештини, мистерии, знаења, све, ден, три, пет, седум, колку и да е, за вистински да се осетат овие работи. Затоа што само многу мокни емотивни искуства, проживеани, водат кон вистинско сознание и такви длабоки стекнати знаења. Сваќаш, само силно кога ќе проживееш нешто, тоа е врежано за печат? Веки векова. Да, бе. Крај. А не... матура, готово, ти си уште научник полошо. Сега. Трофеј за партиципација. Девет екипи, сите девет добиват медали. Не бе, бате, само Заврши прво. Средно, јакиот успех, ајде, свадба 300 души. Да, бе, матура ќе правиме се. У кој... Кај ќе славиш матурата, течно? Што проживеа тоа дете? Која та викам, што сме силна, емотивна, проживеана... Е, Райцов песничка е нас е матура. И... Да не се нервирам. Полуматура, кој се начука прв. Да не се нервирам. Тоа е поглавието 3 и тука е нашето прави тешки работи. Ова е најбитното. Нашата, и сега јас, пак, ненормална благодарност и не знам ни кон што е таа благодарност, освен кон наредување некој на наш креатор, да нас така некако по сплетна околности ни се има сервирано спорт. Многу рано. Многу рано. Кога не си вопште свес. Иако ја неам проживеано ваков тип на обред, многу интензивен во многу краток период и еве у овие култури на 14 години. Не знам тие дали. Може би нашите па зборев биле процес на години. Со војска предците, односно родители. Тоа било добар. Тоа и браво. У модерно време мислам дека да. Служење војска. Да. 9 месеца? Ау, легитимно? Леле, да. И не тоа педерски фотокет запишав. Тоа бил нашиот. Модерниот.
колку се како поминуваат годините, се поише ми е криво што немавме ние во наше време. Исто. Муабетов ми беше вака или онака, дека не на волку интензивен начин како обред. Волк. Фазиве сме ги поминале. Mm-hmm. Е сеа, ја кај мене си увидов и поминување на фазиве низ години, преку спортот, преку предизвиците, преку надпреварите, поразите, победите и сето тоа. Ама и нешто многу важно што имаме кажано, што ние во текот на годините сите тие спортско стекнати вештини и во животот сме си ги применувале, да. И така ти се имаат некако оправдувано и зацврстувано како вистински правилно, како уверение и потврдување на очекувањата и улогите. Да. Да, јас сум свесен дека општество во ова го има како очекување од мене, ама ја го направив сам. Јас го очекувам. У спорт го направив, у кариера го направив, у врска го направив. Буквално зборам спортски стекната вештина на трпение, на почит. Имам применето на работа, имам применето на другарство, на жена, на свакјаш. И гледам дека тоа е тоа. И постои, дека читаш и религии, читаш и... На многу места после тоа ти се потврдува. И само ти е потврда дека си направиот пат, дека тоа е така. Значи, ја во мене се увидов дека ги сме ги поминале фазиве... И тука е благодарноста и среќата за спортот, у ствари, зашо на некој начин несвесно сме ги стекнале тие, не сакајки. Сме ги поминале фазите. Не сакајки. А плюс па, во оние моменти на мисогиња, прајање, тоа е нашето најблиску до обред на премин. Да. Не се може би сите фази, нити па некад то пред оваа книга имам седнато да анализирам. Види, не е оделување, не е ова, едноставно, интензивно, гадно, тешко срање, што не знаеш дали ќе опоминеш. Физички захтев. На граница на доброволно и не баш доброволно вадење од комфорт. Да. Пази, дефиницијата за мисоги беше ти сам да мислиш 50-50. Дали ќе го завршам или не? Да не си сигурен дека можеш. Точно. И дека не треба да умреш. Тоа е дефиницијата за мисогито. Од тој аспект, тоа е и доброволно, ама и не баш доброволно. Не знам што ќе биде, човече. Малци има непознато аспектот. И тоа е тоа. Тотално вадење од комфорт. Така што има некоја одвојување, се одвојуваш од комфорт. Да. Идеш на планина некоја 16. Са, дали има симболично смрт? Нема. Море, се идеш нов човек, стануваш, остај ти. У тоа е, у та смисла има. После 62 километри и 14 сата. Сум нов човек. Над сенти. После тие неколку трки у животот, или тури што ги имам правено, сум друг човек. Више нема маски, нема... Сум друг... Има, леле, има. Како и кажеш ти бе, пештерата? Темницата, да. Темницата. Ама таа ми е у кросфит, ваму, немат пештера. Немам пештера на ендюранс. Ама многу убав. Боли и трае само. Моја пештера е тоа, у ствари. Твоја пештера, ја, мојата кросфит пештера, знам како треба. Она ендюранс гаднана... Збориме за, многу... за симболично, кога ги закупуваат, кога одат во темно. Да. Зошто толку природно често ни доаѓа тие зборови да ги користиме? Во тешките моменти, во прави тешки работи, зашто ги користиме тие термини? Отидов у темното... Боли. Отидов у длабокото, отидов у пештерата. Зашто дискомфорт. Затоа што стварно... У длабокото не ти е комфорт. Стварно така се осекаш у тие моменти на тешко. Да. Готово бе, не можам. Отказ, не иде. Малце. Ти иде, не знаеш што ти иде, да плачеш, да рикаш, да се убиеш, да пцуеш, да... Има еден левел кај што ни една позиција не ти е комфорт. Тоа е... Таков од болк. Демолишан ти се случува на духот, ете символот на кршењето. Ти сепак нешто умира тука, човече. Mm. Нешто умира, ама кога ќе заврши, стварно си друг човек. Бар дел од тебе, дел од левел ап.
дел од таа душа има апгрейд. Нешто е сменето. Така што и долгорочно, и моментите на мисогито стварно се некоја слика па намерно за овој обрет. Правите шкработи се. Четвртото поглавје е Father Hunger. Значи глад за татковска фигура. With a capital T. Пак, поглавјето, книгата посветува нормално поише внимание за разбирање на ова. Чисто како, не знам, давање некаква си рамка, може по, така, по соодветни зборови, чисто да имаме речник кој го користиме. И чисто го листаме како дека постои. Дека постои craving, нагон, да. По секој маш, постои нагон за татковско присуство и approval, и одобрение. Значи, тоа си постои како нагон. Е сеа, проблем настанува кога не или го нема присуството, или го нема одобрението. Или го нема одобрението. Или го нема апрувалот. Очигледно од што? Или го нема, или го не мора физички да е неприсутен. Може и физички да е присутен, таткото му е емотивно тука, недостапене. Или пак татко кој што поставува нереални очекувања. Тоа се може да креира вечна глад за татко. Значи, ако не, тогаш нема глад. Тогаш е задоволена тоа делче од душата. Кое, значи, тоа е едно. Втора точка е father archetype. Архетип. Father figure, не е тоа? Како типичен представник за концептот татко. Аха, добро. Дека представува авторитет. Очекувањата за маш како татко. Ама, не, тука валја само додефинираме термините, дека тоа представува авторитет, водич, заштита. Заштитник, провайдер. Дека силна татковска фигура представува и е многу важна за развојот. Му овозможува модел. Да. За рол модел. За здрав маш како треба да личи, за self-worth, себе вреднување, resilience, отпорност, издржливост. И ако мажот таткото не е таков, тогаш синовите ќе страдаат од пак таков, пак не сакајќи. Немање идентитет, затоа што во природата е тоа да се пополни. Ама па што ако таткото го немал тоа, и таткото, и тоа е епа. И линијаџот. Што треба они да се горди на него, курац. Етеа раната. Ете зашто у последно време се зачестиле. Да. Да. Од генерации татковци што нити имале обреди, се све помеки и помеки. Нити вистински ги имаат стекнато машките улоги. Да. Го проживеале целиот живот исклучиво сваќајки дека улогите се наметнати. И не ја виделе вредноста да ти ги оживееш тие улоги со својот живот. И сега, цел еден таков живот на еден маш ќе направи проблем на наредниот, затоа што сега наредниот во својата природа душата има простор кај што тоа треба се попуни, и треба се попуни на овој начин. Да. Како што споревме до сега, и нема бегање од тоа, крај. Јунг, психологија, Господ, религии, 3 милиона години еволуција. Значи, кај сакаш врати,
тоа постои во природата, у кодот, у што сакаш. И милион татковци пред тебе да не живееле вака, тоа пак детенце машко, пак ќе се роди со потреба у душата со тоа да, се, потреба се, да се попуни вака. Ко што зборевме до сеја. Е, сеја. Не е таков таткото. Детето ќе живее со истите проблеми. Значи, мене... Да, ма може... Ке ми бидат наметнати се овие очекувања. Ке да имам проблем со себе вредност. Да, те може. Тренинг. Пак, спорт. Пак спорт, да. Друг ментор. Ментор, тачно. Тренер, учител во школа. Не учител. Мора да е спорт. Може да е учител во школа, на факултет, средно, не е битно. Ке доеме до чекорите и до... Сега само ги набројуваме кој е импактот. Так. На Али не е end all be all. На правилна или неправилна father figure. Така. Што и да наследиш сега од твојот father figure, ќе го проектираш ти и на другите машки фигури у твојот живот. И од сите ќе бараш валидација. Да. Од ментори, од другари, од peers, од авторитети, од секој ти ќе бараш валидација и approval. Од тренер, професор, другар. Има ли некој од кој што не би ти било убаво да разбереш дека те поштуе? Е, нормално да. Така. Освен ако живееш со пореметени да. Татковски машки вредности и да... Его трипови до смрти. Така. Кои се последиците? Чувства на неадекватност, несигурност, emotional turmoil. Емоционален неред. Буцкуруш. Буцкуруш, да. У емоциите. Па почнуваш да компензираш со бркање успех. Mm-hmm. Пополнување на дупка, ето. Да, деструктивни. Е, па тоа е тоа што се случува. Алкохоли. Midlife crisis, кој се каже. Аха. Зашто мажи бркаат помали жени? Зашто мисле ќе попунат нека дупка на машко, што кој ќе го направат тоа сваќа дека не ја попунуваат, и мисле дека треба уште да го прават, и тоа е зачаран круг, и зајбуваат цели фамилии и семејства со деца, со жени. Да. Од тука е таа зајбанција, сеја се поклопи ово ствари, со midlife crisis, ствари midlife crisis не е, постои тоа, тој глупост измишлиот и на тешко. Да, just so happen дека се случува тоа. Да, и, да, зашто се свестуеш? Да. Си имал да речем, by the way, лупам, порано midlife се дешавало после 50-та, сега више на 29 midlife crisis, маме, бате. Beginning of life crisis, глупост. И уште една последица од ваквите... И бегства на тие, шо ги кажа, алкохоли, чуда... Да, бегства кон деструктивни бегство behaviors. Бегство од моментот, едноставно. И формирање површни релации. Затоа што не ти се навлага у длабочината, на ништо. Како да почне процесот кон лечење на раните, кон залечување. Свесно. Тоа е од така, од поглавје 5 почнува тоа. Поглавје 5 е лечење. Лечење на душите на мажите. Ја беа 8 или 7? 7 се чекори. 7 се чекори. 7 чекори нуди како така. Чекори за примена. Но поглавја 5 почнува со редефинирање на хилинг, на лечење. Дупка така да се излече, се попуни. Улогата на себеоткривањето. Значи, се почнува од таму. Значи, мора све ова да длабоко да си го разглобиш, секој за себе индивидуално. Да дојдеш до моментот дека the healer. Добро. Лекарот. Оно што лечи. Оно што лечи е во тебе. Нормално. Има и надворешни лекари, психолози се вика. Психолози, ментори, духовни водичи. Да, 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 повеќе. Тука има едно големо... Тоа со духовни водичи малце предпазливо, зашто... Е, так. Има... Тука има многу големо онако внимание. Затоа што ова е толку силна дупка, со толку силно гравитациско како црна дупка влијание, што ќе бара
по секоја цена се попуни. Mm-hmm. И многу лесно може да се попуни со погрешно нешто. Да, да. Со неубави машки примери, со неубави рол модели. Те па лекава, направи пари, така може што се тука внимание, има посебен дел кај што ќе се обратиме на тоа. Ама и откако ќе го најдеш окей менторот, да не си па премногу зависен сега од него за лечење. Е така де. Значи и за тоа внимание. Тој покажува насоки и алатки дава. Да. Ти со тие треба да работиш и да осознаш. Тие се само луѓе што, например, може да те насочат, преку своје може би да ти подобјаснат некои од овие точно работи, во поинтимен муабет од концептите, да се дојде до личната конекција, што тоа сега лично со тебе резонира, кои се твоите лични примери, твојот татко каков бил, така, мајка ти животот како, на дедо ти од кај потекнува, со лична што примера бил на детево. Тоа може да направи ментор, ама лека, вистинскиот лекар така, е во така тебе. Ама тоа е за се така? Така е, да. Дебел, не ќе му дадеш ти исхрана се, ќе му дадеш, ако не, а примениш шо? Дел од процесот е, преска што спомнавме, да нема страф и срам од женските особини, што секој маж ги има. Нема страф од емоции, нема срам од емоции. И интересна техника за градење свесност за ова е свесност дека кога се каже дека ако некое машко е емотивно, не дека сеа тоа машко во таа ситуација е преобземено одредена емоција, од одредена емоција, туку зборуваме за свесност дека и ти во себе ја имаш целата лепеза на емоции како секое друго живо битие. Со таа свесност е доволно да застанеш. Као, от има, ја можам да препознаам како мажи би имале проблем и со признавање на тоа. Дека имаат емоција. Дека не, имам ја, не сум ни способен за емоција. Е, шо е камен, јеби га се. Сваќа. Глупости. А можеш да замислиш што све се нема соочено психијатаров, авторов. Да, ние може би сме малце затворен круг. Не сме затворен круг, сме атлети околу нас, све херојни доаѓаат на подкастиве. Да, 4 милиарди голем мажи има на планетава. Точно. Имаш и Сан Франциско у Америка, имаш и Шангај. Имаш и Африка, Нигерија. И Се има. Така. И има мажи кои што до толку сака да бега, до толку му е натрубено тоа. Тебе, ја немам таков проблем, не сум, не знам. Абе, ние од почеток рековме, насо, све не е решено. Не решено, ама како ги поминуеме, ми е као, окей, добро, даве. Тие мука. Види, јас имам видено мажи, у кои што можам да препознаам елементи на таква решителна одбивност, аха, на тоа лошо. Од било какво чувство, што човекот сам се убива човеч. Сам. Добро, тоа е рецепт, што не е лош, не знам, глупост, не е добар. Па не е добар, затоа што на крај физички. Ама на кој не обвинуваш, на тебе или на себе? На себе не се признава, на толку сака да го. И сами кога се шут. Глупости. Ко прво, колку луѓе сами со себе така си седат и си размислуваат. Еј, чекај, јас што, да бе. Јас си размислувам така. Е, даде, ја ти. Многу често. Која ти е мука, имаш другари пар, шо се десило? Тоа се, и мука ми е, добро, сажезем, ајде, не сакам, сакам, дојди. Па за тоа си толку комотен во своја кожа. Тоа му е тешко за нешто, ајде, јеби га се, идемо далје, тоа е. Ке умре некој нешто. Тоа иде далје живот. Ама тоа е нашиот круг. Дел. Тоа е нашиот круг, тоа се нашиот. Така, Аверич, не осудувам овие други, него никога не осудуваме. Сме срекни дека книгава само
листа. На глас размислувам јас како се понаоѓам овие. Да, дека дека и тоа е можно. Ама мора дека е да се анализира са. Мора, мора. Да, а, па да, мора, тоа е беше мора. Дека една од техниките е мора. За тие таквите што се толку тврдокорни. Сите и да не се. Дека можеш само да му доловиш, абе, у реду е, друже, окей, не го осекаш у моментов и скоро никогаш не го осекаш баш тоа чувство, баш таа емоција. Ама мора да видиш во себе дека како живо битие ја го имаш капацитетот за искусување на голема лепеза на емоции од еден до друг крај. Затоа што си човек. Чисто рандом психолошко, научно, речнички се кажува тоа е феминин карактеристик, а ова не е. А нема врска тоа. Тоа е проблемот со лейбелинг, со ставање зборови. И за муж да признае, нека не биде женска овакво, нека биде емоции. Да, толку. Да. И тие камењата да ги разбудиме. Ова не е во книгата, ама во овој момент на книгата мене ме наведе да обратам малце време за мала критика на тоа што денес го викаат men's movement, машкото движење на денешницата. А што е тоа, не знам. Машкото men's movement. Нешто контрафеминистичко? Не. Со... Еве, сега ќе кажам. Екстремно многу ставање фокус на дека прав муш треба да е силен, богат и јебо. Wait for it. Еве што е критиката. Ако е само така кажано, е преповршно и прави проблем кога... Добро, да. Кога ти му даваш одредено добро како цел за да гони да достигне нешто. Че ти му даваш на маш цел да биде силен. И сега, ако не му го ставиш тоа во точната структура на вредности на добра, голема е опасноста да маш мисли дека тоа е највисокото добро. Да е силен? Дека врвот на пирамидата е сила, пари, односно успех и жени, и сексуалност. Тоа е врвот на пирамидата. Зошто има опасност да тоа се случи? Затоа што сами по себе тоа се добри работи. Добро е да си силен, добро е да тренираш, добро е да си успешен и добро е да имаш... Да си јебо, да си комотен во својата сексуалност. Да имаш избор, да. Тоа се одредени добра. Сега, ако ги гониш да. До таа мера да ти го преокупира, да ти станат бок, не. Тебе бок да ти стане мускулот, бок да ти стане парата, бок да ти стане бројот на жените што си ги ебел. Така е. Тоа е опасноста од недоволно суптилно, детално и комплетно кажување на оваа порака. Јасно, не end all be all. Може би иницијаторите на, не може би најверојатно иницијаторите на машките, на машкото движење у наводници, им е јасно ова и они знаат кои се повисоките вредности, ја ќе ги кажам. Ама у нашаво доба на краток фокус, на рилчиња од 5 секунди, на лепење квоутови на све живо, не сите ќе ги разберат мажи, млади, не млади, стари, не стари, ќе посветат доволно време или имаат доволно добра
татковска фигура или ментор или тренер, немаат кој друг да им ја дооформи сликата и да му каже, абе, ти тренирај, ама тоа добро, знаеш ли за што служи у ствари? Тој мускул ти него имаш само за да, имаш мускул. Така да. Е, сега. Ако се стави во контекст на правилната структура на, добра, на вредности, тренинг е добро за да си здрав. Да. Добро е да си силен, за да си... И пак е она вештачките повредувања. Мислам, позитивна, вундингот, правењето тешки работи. Да, да, да. Исто е процес, исто така напредуваш. На... И тоа пак, многу убава структура и ова најчесто во, сана може во други, ме ја од религији го знам, христијанството тоа на преубав начин го, укажува. Ја објаснува структурата на вредности, на добри вредности. И она заповед што е немај други богови, тоа на еден начин и на ова се однесува. Оти зборот обожавање е обожување. Значи ти правиш нешто да е твојот нов бог. Тачно, тачно. А што е бог? Врвот на пирамидата на... Хи напреш парите, врвот на не се. На добри морални вредности. Јасно. Бог е врвот на добри морални вредности. Ако јас сега до таа мера обожавам тренинг и заборавам дека има над тоа, мене на врвот ќе ми биде тренингот. Јас сега тоа ми е новиот бог. Ја толку многу обожавам мускули, да заборавам дека мускулите служат за да бидеш здрав и силен. А не за да изгледаат во. И тоа не е се. Здрав и силен е за да бидеш од помош. И физички да заштитиш, и психички да заштитиш. Затоа што со тренинг и психата тренираш. Жади се олесни се кој не вие тоа. И еве како природно ќе влезеш во очекуваната машка улога на заштитник. Така? Така. И на силен човек. Ова е, тука е сега се клапнува во место. Ако ти преку тренинг и добри морални вредности во здраво духовно учење, ти се јасни овие структури, тогаш ти нема да го осеќаш наметнато од обштеството. Не, ти мора да си заштитник и готово, ама ја... Нема! Ти си у војска! А нас, ти не го ни разбираш тоа, затоа што толку многу ти е природно ова што го збориме. Така треба биде. Затоа што структурата ти е на место. Сваќаш? Ама критиката е за тоа. Како и се, не е критика за самото движење. Критиката е за само малку повеќе внимание да не се потпадне лесно на овие опасности. Дека тренинг е добро, сила е добро, пари е добро, успех е добро. Зошто? Затоа што тоа е во склоп на одредена вредност. Пари и успех се во склоп на наредното добро, а тоа е од некако вид на стабилност. Така е. Се на семејство, на твои блиски кругови. Растеретен си едноставно, не живееш ден за ден. Така. Пак, некаква сигурност. Ако ти почнеш да обожаваш пари до таа мера за тебе, парите да ти станат богот. По секоја цена ќе ги бркаш. Цената може да биде здравје. Така. Алкохол. Late night со станоци, што повлекува друга. Тогаш ќе корумпираат парите. Ето така. Тогаш и физичката знак, сила може да корумпира така, моки. Така, така. Сексуалност. Да, добро е да си комфортен во твата, во својата сексуалност. Зашто е тоа? Да бркаш бројка ли? Да бркаш бројка? Или не, квалитет? Тоа е во улога на продлабочување на одредена релација. Чи ти ако веќе си со одредена жена, има љубов, таа сексуалност се користи за продлабочување на тоа. Тоа после служи за потомство. Така е. Тап, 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 тап. Не е само ебење ради ебење,
Ей, колко са манго, бъл. Така. Тоа е... си го запишав ја чисто како моја обсервација. Оти многу од овие ствари предходно, мене ме подсеќа на... на машките движења, на вредности во воно, тренинг, успех, ово... Кај, најдова машко движење? Па, искача човек. Актуелно е као? Ендрю Тейтовка или нема врст? Тие, тие, та, тој филм, таа шема, Тейт и компанија. И... ти викам, и са, и ние и цело време збориме, тренинг, прави тешки работи, ово, оно, и многу сеќа потреба да го кажам ова, дека дури и ние кога кажуваме за такви работи, за важноста на тренингот, за важноста на спортот, не го ставам ја на, на врвот на, на универзумот. Многу ми е јасно за што ми служи. Точно. Исто така признавам, не ми било јасно у седмо оделение. Не ми било... Тогаш сум го користил, може би... Јас сум проминувал из некој... Идентитети си ти било поеш. Ми било идентитет. Сум имал некој... Его трип сум имал. Мала доза на ароганција. Ајде ме тепаме. Помагао тие годи. Сваќаш? Много по-добра него да немаш. Си уверен у себе, по-сам уверен. Може би не ми биле толку на површина, убаво свесно и размислени. Може у седмо оделение. Да јас знам дека ми служат за таа... друга, повисока. Ама па, по пат и... грешиш, нор, ама, не, тие другите морални вредности по пат пак доволно добро, културно не имаат воспитано да знаеш дека постои одредена структура на вредности. Така е. Окей, ти си брз, трчаш, тренираш, ама не, не сапцем, не, не, не забегувај. Така е. Не забегувај. Да не иде Бог. Имај мала доза на скромност, имај почит кон друг и тако дали, и тако дали. И тука сум ставил огромна важност за религија. Значи, да, е, па, да здрав тело, маш... и духовност. Што тоа не остана? Да здрав маш ки ја има развиена оваа свесност за овие сите работи што ги изнакажавме, и плюс има религијата дел во неговиот живот, тоа е 99% ти си на патот. Да. Сваќаш. Тебе и душа и вредности ти е на место. И моја теорија е, ова не беше во книга, во книгата во ниједен момент нема религија, иначе кажано. Знам. Ама моја теорија е дека како за што он забележал тренд, нели што зборевме се поише машки, бла бла бла, кризи. Ти примети со пат на религија? Ја си го нормално, дека не е нормално комплексна темава, причини се милиарда и се поврзано, butterfly ефект. Така. Не знам каков има низ вековите. Ама врти сучи. Моја теорија е дека многу голем фактор има постепеното отсекување од религијата во секојдневието на животите. Абе, макар и површно, макар и површно, редовно твојот близок круг на познаници да се среќавате на некое си место кај што ќе се знае дека ке делите љубов, ке разговарате за некои лични, ти, интимни работи, да, така е, ке се зборат, ке се повторуваат пораките на абе, добро, имај трпение, сега тој така мислел, на тие разбирање. На разбирање, одржување на близкост со луѓето, разговарање, знаеш, и ритуалот, редовноста, постепеното отсекување на таквото нешто од современото живење секојдневие, па дојди убедиме дека нема удел бар во некој процент на и нарушење на вредностите и на чувството и на чувствата на изгубеност кај мажите и незнаење се повеќе. Па епизод е за мажа и кај жените. Да, да, да. Па ти кој ќе влезеш веќе у религија, да.
освен секс и тело да не можеш да понудиш ништо. Тоа исто длабок јак. Машко освен парите на татко му и јаката кола и сада што му купил и тоа е лошо. Трагедија. Така да. Многу епизодава и книгава. Замисли колку е религија ама... тука. Па како не? Абе 90% на на место си, абе и да не веруваш, сваќаш и 100% е, нема 90 тука. И да не го ни најдеш длабоко во тебе. Ма не наоѓај. Бог, само 10 е за повести. Иди, твоја. Иди, иди, споделувај го времето на зборење на овие работи во во близка близок круг со блиски луѓе. И дојдовме до крајот, кај што во книгата самиот автор он сам си наведува 7 чекори до хилинг, до лечење. Не го ни преведов, ама првиот чекор е remember. Како? Не remember. Јасно. Не запамти, туку remember. Како презачлени се. Како пре... Да, да, јасно. Запиши се пак. Како беше оноа чувство на припадност. Препронајди го чувството на припадност во контекстот на линијата на твоите татковци. Го спомнавме на почеток на епизода. Так. Прв чекор! Е ова. Најди си ја лозам. Remember the loss of the fathers. Тука е са играта на зборовите. Прво, за да го има тоа пре зачленување на припадност, треба да си свесен дека не, дека не припаѓаш. Значи си ја изгубил конекцијата. Значи има загуба на да татковската линија. Знаеш дека си изгубен. Значи знај дека си изгубен. Современиот живот, посебно последни 200 години, со индустриализација, со измислување кариери и типови на работи, кои што немаат врска со есенцијата, регионот на потекло, со директен допир со природата, со се повеќе абстракции во работењето, во занатот. Тоа ја сече таа конекција, ја сече таа татковска линија. На кој начин? Со примери. Многу години порано, векови. Пример, која имало столар у некое село у 16 век. Од пра дедо, секој у наредни 20 колена е столар. Секој е столар. Го наследуваш занаетот. Ама со занаетот наследуваш и многу повеќе. Го наследуваш занаетот преку учење. Не наследуваш фирма со борт на директори, да, што ќе лапаш дивиденда и ќе ти биде пак се остаено така. И сеа. Збориме за вештини. Прво наследуваш вештини директно од татко ти. Да. Тоа е многу голема работа. А тоа вештина може да биде се. Така. Може да биде вистински делкање дрво, ама може да биде и справување со околината, мајндсетот. Тоа е секакви вештини, ама важно, директно го наследуваш. Е сеа, порано тие вештини биле во допир со природата. Ова дрво го засади прадедо ти на тој рит, кај што прабаба ти ја роди таа и дрвото и ти кој се утепа таму и ја го сечев и од таму и тоа ни даваше ореви. Ненормална вредност и конекција, да. Мрежа на животот твој е во тој допир од таткото и неговите вештини дека се во допир со природата. Оти тоа автоматски значи дека е тука во нашево селце, во нашево реонче, со чичкоти, со дедоти, со шаманот. Така е. Не
од Индонезија. Така? Да. Тоа се, не е джабе зборот aliens за имигранти. Да. Вонземјани се тоа, бе. У 16 век ние 50 генерации неаме излезено од овој рид. Од тој рид, да. Од ридов неаме ние излезено и ти поминува монголец некој. Тоа е вонземјанац. Да. Е сеа. Сето тоа, тоа предавање од татко на син, како ритуалите пред кај што ги зборавме, предава и духовни темели. Ние во тоа веруваме. Дождовите од таму доаѓаат, затоа што се молиме на тој Бог, и он кој ни даде дожд, растат тие и тие работи, затоа што ние после ги готвиме. И ние сме многу благодарни, и бла-бла-бла. И замисли кога тоа се прави 10, 20, 50, 100 генерации, 500 години, 1000 години. Оваа конекција е прекината сега, у задниве 200. Да. У задниве 200 е прекината. И тоа е огромна причина зашто сега збориме за ова, а не пред 200 години. И кога таа, кога една генерација ќе ја изгуби таа конекција, неизбежно е да го ранува и својот син понатака. И тој понатака, и тој понатака. И еве сме сеа, тотална дисконекција од сите морални вредности. Првиот пат кој ќе ја изгуби, так. Е сеа некогаш, некогаш се губи, некогаш се сели племето, некојаш ќе ги утепаат сите, ќе ги утепаат, овој бил столар, сега овој не е столар, овој па се крави. Така е, добро. Окей. Све е кул, нема. Ама затоа се, ова се однесува на целата линија. Ај сега еднако не, ај сега ти баш от татко ти не си наследил, ама бар знаеш дека 20 уназад тоа е праено, так. И тоа ти е предадено сега и од духовни темели, и од вештини физички, и од пример за како ние тука се однесуваме, и тако далје. Кога јас си размислував на оваа тема, ја сватив дека е точно ова што го збори. Дека ја често и долго низ животот си осекам многу убава потреба да дознавам за дедо ми како живеел, за татко ми како живеел. И една од најблагородните работи што ги има направено татко ми со дрвото е која седна да бара во не знам кај све не ни струмица да го прави фамилиарното дрво. Изгледа така ми се попуни мене ова потреба во тој период. И од еднаш, како на УСБ. А прилично млад бев, дали средно. Туху. Извини, тато, ако грешам. Не ми текнува, ама не знаеш колко се посвети човеч. Значи, сега ние потекнуваме од струмица. Ама он имал потреба... О мај гад, сега су майндблоун! Па да. Он ја осекал истата потреба. Тоа е тоа. Ке се убијам, еј, вау! Еве, книгата црно на бело. Вау! Не се посвете, човече, значи, ние сите сме родени у Струмица. И јас сум роден у Струмица, многу набрзо после, преселени од едно на друго место, сега сме у Скопје. Скопје сум од 92 година. Добре. Се распадна Југославија, 91-а, ние независност, февруари доовме. Што значи... Он многу голем дел живеел у Струмица и после е навака доен. Мајка ми, баби, дедовци, од двете линии, све. Струмица. Фул сум ја Струмица. Гордо струмичанец. No bullshit. Тачно знам и кое село била на татко ми фамилијата, каде у градот на мајка ми фамилијата, куќата прва од кал праена од дедо ми, не знаеш. И сега ја... Уште пред фамилиарново дрво, така сме живееле, ке на летно време ќе отидеме у Струмица, ќе не однесат. Ја едвај чекам со дедо ми да седнам да ми раскажува приказни. Тоа било, сум ги гњавел.
и од едниот дедо и од другиот. Ја имам, бар сметам дека имам многу убава детална слика за нивните животи. Едниот кога бил земјоделец, кога бил сточар, другиот кога бил даскал, како живеел у Беласица, како као малго каснало змија, па што која наприлова, па што... Чу, ти не си свесен колку многу приказни имам од личните нивни животи, од нив раскажани. Сваѓаш колку е тоа... Нема вредност. Нема вредност, нема цена, колко нема вредност. Колку голема вредност има, нема вредност. Се, ја од дете, од најмало дете, како не носат у струмица, дедовците, тоа. Тоа е, тоа е. Ама до тоа колено. И се, ја знам од кажувања, од презимето мое, Попчевалиев, дека потекнуваме од селото Попчево. Попчево. Во близина на Струмица. Еко асена, татко ми, да го прави дрвово, се посвети превише. За ние живееме у Скопје. Он иде, патува у Струмица, интервјуира луѓе. Специјално така на... Специјално. Тефтери, хамери, плюс архитект по струка. Абе ги црта, ги праи, се отвараат, како ги лепи тие листовите, постерот се шири за ем да се свакува ко книга, ем да се отвори цел зид, човече, немаш појма. После почне да го пишува како опис, како книга, и он почна да ја шири приказнава. Вика, ние сме биле митеви и сме живееле во село Попчево. И не знам која 1800 година, тој некој си митев, заради животна потреба, не знам, оти тоа Попчево, селото е во ридиштата, и валјда биле сточари поишели, не знам што им требало, валјда ниви се земјоделие ќе правеле и се префрле у село Баница, Струмичко. И не знам кое време од историјата окупаторска наша македонска било тоа, кога на доселеници од други села им го додавале зборот Алија. А, ти си Попчево Алија. Ти си Алија од Попчево. Као пребегано таму или доселенот? Доселенот Попчево. Митеви било прилично широко застапено. Често. И го завикале ептен Попчево Алија и го поменја презимето у Попчево Алија. И си митев у ствар? Ја кога дознав тоа, мене ми беше, окей, сега може умрам, се што ми треба у животот знам. Преах. И после... 30 и нешто години од мој живот, у моите трейл ранинг денови, ја правам, организирам намерно трейл ран, што ќе помине ни село Попчево. И? Ја не можам да го опишам чувството што го имав кога дојдов сред село Попчево. Кога да припаѓаш, така? Не можам. Твоја е село? Не се опишу. Тоа е, со ништо друго не можам да споредам и немам зборови. Beyond мое. Home. Луѓето беа мој. Свага, од селото три куки дали се останати. Така бе, јасно. Камења е спораспаднато. Не постоје чко. Абе, еден дедо стои 5000 години има на чешма сред село. Еден е жив. Ја го гледам и ја мислам нека овој ми е дедо. И кажувам. Јас сум Попчевалиев. Оживеа. Оживеа човеков. Вака очите. Он ќе заплачеше, че не можам ти опишам. Не, стварно не можам да опишам. Стварно не можам да опишам. Што се деси кога си ја поврзав линијата некако? Та бе, таму си тој. Не могуче нешто. И тоа на 30 километар трчаме по ридишта, без патеки, со Кираджиев... Кајло колена, не личиме на луѓе и сушени више, тоа што не трчаме со камелбакови. Јасно. Ништо бе, човек, што ќе најдеш по пат? Четврти сат без вода, без калорија на тебе. Неле. И продолжуваме после, јаме уште 10 километра до Струмица. Таму ме чека... Станица. Дали, не беше жена, девојка ми, таму ме чека со кола. Абе, не знаеш. Какви индијанци, не? Важно...
го читам ја ова и тотално го соживеав тоа што го кажа. Дека дел од пополнување на таа потреба на машката душа и дека стварно лечи е да си ја презачни, да си ја вратиш таа нишка, таа линија. И затоа е ова прв чекор. Од таму треба да се почне. Татко, имаш, немаш, дедо, запрашај се, оди прашувај по роднини, дознај, пробај да дознаеш што повеќе, од каква линија на луѓе си дојден. Јако, а дознав си изнервирав сам. Да. Човек, словенец бил на дедом и дедото. Он е батич, у ствари, Јоже. Добро. И е словенец. Од Словенија. Од Словенија. И мајка ми мене ми праќа, некој, не знам што е тоа, но Вибер ми го прати као сликнато од некој текст. Јоже Батич, што ја оженил попската керка, не знам како се вика, на дедо ми бабата у ствари. Добро. На татко ми... Дедо или прадедо ти овој? Дедо, на татко ми татко. Аха, добро. На татко ми татко, неговиот дедо е Јоже Батич. Мене ми доја прадо, чукун дедо. Четврт у низа. Тебе ти е чукун тој Јоже. Татко Видое, на Видое Ѓоко мислам се вика и Јоже. О! Четвртиот. Словенец. Словенец. Чукун баба ми е попска ќерка. Така? Не знам дали од Словенија, не знам од каде. Пишува, со попската ќерка таа и таа. Шо ми доја тој чукун, чукун дело, на чукун баба ми таткото. Добра. Не му дава на Јоже као католик, она е попска ќерка православна, ти мора у православни да се смениш ако сакаш да земеш за жена. И Јоже, да, ја се ќе направам за оваа жена, и некако лозата ми завршува Македонија од Словенија да ти. Ами ти зашо си се изнервирал? Од сите факинг држави на Балкан. Од ексју. Дорна си се изнервира од Македонија. Кај кур дошол тој маме, остани глу, се продаје за жена маме, вера смени се у пичку матерозе. Јоже, мајки ема да ти ема. Ту си католик и си бил? А добра, православен ми е мерак, шо су малце луѓе се. Тоа е прв чекор. Ти дава, знаеш, од кај си? Си не е нормална вредност има. И на вредностите преднесување и све. И кога има ситуација ваква го Јоже со смени ова она тој четврта генерација, така? Пети потомок. Така? Тој можел да му каже што? Смена мани себе таму. Чао. Ајде. Едно лево, едно некако десно. Твојот живот има нов нема ја да богатен контекст има сега твојот живот. Да. Знаејќи пред пет генерации како да се ловеле, колку било блиско они да не се спојат. Пет колена у курац, нема шанси. И сега, например, можеш да навлезеш под лабоко, са тие... Види, за ова тем, за овој чекор, може би е доволно само да ги дознаеш и годините, добите кога живееле. И сега ти ако знаеш дека тој некој си чуку не доживеел... 1800 некоја треба... 1800 некоја, у Словенија тогаш Австрија тоа праеле... Свегаш, јако знам дека доба, мојот Митев бил 1900-та, а тогаш турци... Еба, але мајки. Свакаш, ја, например, имам други прабаба и прадедо, кои што биле јавно стрелани или обесени ајде од Срби у... Не знам кој село, у не знам кој време. Ја ово си го знам, дека тоа е дел од мојата историја, ја имам... Пичко, мате. Ја затоа толку и се опира и се соживеав. Да. Дека тоа не е само дел од мојата, тоа сите. Сите ние и мажи и жени у Македонија. Само треба да знаеме дека наши прадедоци живееле у 1900 година. Живееле у книгата Пирај. Да. Прочитајте, гледа како живееле. Каков контекст ти ке имаш сега за животот? Ти го кажа тогаш, они живееле тамо да си на подкаст да дадеш гомна. Ја прво оделение учам у Белград. И на часа не знам што. Мене ме прашуваат коча да каже нешто за свој чукун дедо, прадедо, прабаба. И ти ја, кажу, брато, владен појма, неам.
Moje prababa i pradeda su bili streljani iz Srba u toj to selo. Lele. 7 godini dete, to znam za prababa i pradeda. Jedan mi ih streljali u selo. Srbi ih streljali. Neko, kuj znaš što bilo. Nema veze, Tor Čekor. Nijem kaži te. Sigi tajnite. Prav beše remember the loss of the father. Šo? Ama za glavim da remember ali, to. Turi 3 sata tuga što ti je. Već. I? Tor Čekor se vika kaži gi tajnite. Tell the secrets. Ova го изнакажавме до сега, се сведува на не негирај, не потиснувај, разви свесност, најди со кој да споделиш, да. Лични вистини, искуства, може си немал татковска роља, може си имал, може бил присутен, не бил присутен, него кувај у себе. Апсолутно. И сега имаше еден коут у книгава или беше не сеќавам, ама не ми текна на коутот за ова пумпање во себе. Има една интересна работа што психијатаров ја забележал како многу честа изјава од мажи клиенти. Да, I'm sick of being a man. Преку таквото ми е више да сум муш. Демек да не може да си каже да ова дона. И што забележал психијатаров? Пази вика, никој не вика преку таквото ми е да бидам myself. Никој не вика I'm sick of being myself. Сите викаат I'm sick of being a man. Наметнатото. Тоа е многу круцијална разлика. Да, ле, колко анализира и влага длабоко. Значи, ова многу е вистина. Да, да, да. Дури на некој што му дошло до тука и што еве и се открил да се направил ранлив и се отворил, на кој да е? Никош не кажува преку такво ми е од себе си, не него ќе каже на еден или на друг начин, преку такво ми е од маш. Ова е најдлабоката вистина што мажите ја носат. Дека дури и да е дојдено до тој степен, дојдено му е од улогата маш, не од себе. Да, се од наметнатото. И тоа е главен показател дека таа душа е деформирана од насилно, наметнато роља и очекување. Збориме, ова он го гледа како обзервација од илјадници така мажи клиенти. И после се осекјат ко лузери. Ко failure. Така, многу мажи проблеми ме тоа. Иде на психијатар затоа што се осеќа ко лузер. Затоа што у неговата вештачки наметната, насилно наметната слика за маш, некој или му укажува директно или индиректно, или сам е свесен дека, па ја му ебам мајка, ја не исполнувам ни пола од ова да му ебам. Значи, јас сум лузер, а врска не имам од маш. Опреку таквото од маш. Така? Така. Ама ако се редефини, затоа вика треба се редефинира процесот на хилинг, на лечење. Тоа треба се прави разлика. Замисли некој што е човек нареден, Чекор е самоубиство. Да, затоа ти викам. И сега ти на некој што е на граница на самоубиство, му кажеш, бе, човек, ти си од маш. Од да му авочиш оваа разлика. Тебе не ти е преку таквото од себе си. Прв почеток на чекај маца да се запрашаме. Трет Чекор. Барај ментори и менторирај други. Да. Ова рековме дека е едно од најопасните моменти. Затоа што оваа потреба е толку огромна и толку привлечна. Многу лесно може да се следи погрешен пример. Ако немаш конкретен пример, ова е мој додаток пак. Модерни времења. Ако немаш конкретен ментор, тренер, ово, оно, имај религија.
Имаш и виртуелни. Оти подобар ментор од Бог, нема. Е, тоа не бега никогаш. Затоа пак, колку повеќе на периферија од животот го фрламе тоа, како... Заборавивме за што служи. А ако го имаш бар тоа, нема шанси ти да потпаднеш под погрешен ментор. Така? Е се, ако ги имаш па и двете вклопено во животот, да религијата е дел од твојот живот, да имаш одредени духовни водичи морални структури, бар ке знаеш да препознаеш добар од недобар ментор. И така и двете добра ке ги добиеш. Така, така. Го имаш и идеалниот врв на ментор и учител Бог, а у секој дневија на животот и лично можеш и да си запознаеш вистински ментор. Ама, дури и ова е во склоп, дури и ова добро е подредено кон наредното добро. Да ти менторираш други. Тоа е устари вистински лидер. Да креира други лидери. Да. Да. Ствари на некој начин. Да станеш лидер што ќе води... Ево моментот која ќе доеш таму, си мада прилично факт. Залечен. Да. Ја не познавам некој што менторира други и има проблем со себе и духовни пореметувања и не знам што. А, има, за жал. А па тоа не е вистински ментор. Вистински не, а менторира влади брзи пари. Дрога, алкохол, жени, скачање. Ја се знае у која морална структура зборам. И ова, наредниот чекор, ризикувај да сакаш мажи. Како мислиш? Ке те зумирам со камера во сеја. Ке те зумирам. Толку напред. Пример. Пример. Brotherhood. Да бе, јасно. Се заебава па ти. Знам за што се збори. Или или тим, или спортски тим, или чета војничка. Војничка, друштво, што е лојално. Што... Овие се врвот. Врвот на љубов меѓу мажи. Експресијата на како изгледа маж да сака друг маж е ќе умрам за тебе. Да, буквално. No questions asked. Да, буквално. И тоа е brotherhood, такво братство меѓу поединци мажи во војна, што е ненадминливо. Да. И така ги е сега. Тренингот. Неаме војна, неаме служење војска, неаме луѓе у спортски тимови. Каде он ќе реализира во својот живот на таков начин сакање друг маш? И да е тоа јавно, јасно, очигледно, искажано. Океј, може имаш другари со кој што осекаш таков тип на конекција. Ама реално, колку често така другари на шема у мало, ќе стане очигледно дека до толку многу се сакаме, дека ќе умрам за тебе сеа. Па треба ни тренинг да пройдат заедно. Пак низ некоја тешкотија. Па го кажа, па кажа нешто. Па за тоа кажа... што само тамо ги ти се будат. Е сеа, муабетот е... Кај шо може срање да се деси, кај шо е тешко, кај шо еден за друг. Ама еве, осекаш некоја одбивност ако пробаш да визуализираш ситуација у која што се седиш со другар и му кажуваш, брат, ја те сакам тебе. Па не, не осекам. Океј, толку.
Само дур седиш со другар така не ми доаѓа. Не ти доаѓа. Не ни помислуваш така. Треба да е момент да се случи до ова. Затоа викам визуализираш. Пробуваш сам. Свесен си дека се би дал за другаров. Да, да. Тоа е едно. Визуализираме свесен си. Кај што на дело треба се покажа, шо ти кога кажеш, може да него мислиш, шо ако му кажеш. Не мора да кажеш да го, да си свесен дека ке... Да, бе. Ке направиш се за него. Нормално. Да си свесен дека да не е он, ке имаш дупка у животот. Апсолутно. Не еден повеќе. Како со многу други се ќе ги знакажавме. Нас ни се тривиални, природни, нормални. Во светот има се повеќе мажи, кои што го немаат ова. Имаат другарчиња, колеч. Нешто имаат, ама дека го има осетено ова. Што викаш ти, тој емпатија прави па... Пример, на западу не мало нема више. Деца. Не знам. Не знам да ти кажам. На исто, знам. На исток нема не. Ја знам. Сан Франциско у suburbs или у downtown или whatever. Нема. Искачање од сабајле до вечер 12 джоболеварења. Нема тоа. Нема. Епа. И во современиот запад се повеќе го нема. Значи се повеќе. И са, се се проценти, де, нормално са. Ами, е, добро, си, де, се, се проценти. Има проценти што го немаат малското. От так. Тој процент па и значи, го немаат ни спортот. От тие што го немаат, не немаат ни војска. От тој процент и сега така, до... така, така, така. Ке дојдеме до одреден процент на мажи што апсолутно никаква... Ништо од ова. Никаква прилика од ова нема. Да, да. Ама наше е да го дадеме до знаење дека постои. Точно. И кажа на почетокот. И сега тука он малце навлезе у дека тоа може би е дел од коренот за хомофобија. Као ете некој срам да се признае или малце да си внимателен со кој тоа како. Малце отиде. Ама тоа е примерот. Тоа е примерот. Пак дека... се тоа, несигурни у себе, што не се комотни у својата кожа, добро ствари, ова е патот до лечење, ќе виш. Да. Затоа што спротивно на љубов не е омраза, току страф. Да. Да. Следно што е 6-7? Не. Ова беше петоа? Тоа беше четвртиот чекор. Петиот е... heal thyself, значи излечи се сам себе, тоа зборевме дека порано тоа лечење, што не било ни лечење, туку едноставно пополнување на тие потреби зависеле од тие племенските старешини, од таа татковската линија, од чичко, вујко, татко, шаман, што и да е, што со примери, што со... lead by, значи водење со пример, што со вистински учење вештини, зборевме тоа све. Денес тоа се повеќе го нема, се поредко е. И од затоа денес таа одговорност паѓа на нас самите. Затоа што ранети мажи си ги рануваат и синовите. Така е ве, реков. И тие синови ќе ранат и други мажи. И ајто, тие други. Ајто, така пропаст. И ова е со, така е на шестиот чекор е, Recover Your Soul's Journey. Ова, знаеш како мене тука ми текнува оние quotes од Сократ, например, The unexamined life is not worth living. Значи, Recover Your Soul's Journey. Recover? Опоравок. Ама не recovery. Као врати си ја. Поврати си ја, да. Поврати си ја, поврати си го духовниот пат. Пак, си скршил врати. Свести се дека и твојата душа треба да помине некој пат. Не ја запоставувај, води ја на патот, затоа што има лекции и мудрости што по патот душата треба да ти ја попуни. Затоа што, за мене барем, нема
поголем пораз од тоа на крајот на животот да не можеш да одговориш на прашање не знам каков маш бев. Не знам шо маш бев ја. Не знам. Не проучив, не дознав, немам одговор. Празно. И тука е тој квот. The unexamined life is not worth living. Не проучениот живот не е вреден да се живее. Тоа себе откривање е толку е важно. Најважно ако свет... го игнорираш и запоставуваш, нема да знаеш кој си кожа... и пред умирање тоа ќе ти биде еден од најголемите кајања. Да. Што не можеш да одговориш на прашањето каков маж бев ја? Ама душата ти живи во тело твое, тоа е. А уште поголем шахмат ако не дај Боже се доведеш у таа ситуација. И да си го допоставиш наредното прашање. Ај што ја не знам каков маж бев. Каков пример бев ја за другите мажи? За другите мажи. Чим не знаеш сам? Чим не знаеш сам? Оде во со кукуруз. Значи не знаеш ни што си пренал. Што? Ајто пичко. Тато чекорот се вика recover, врати, подсети се дека да, и душата твоја треба да оди на пат. Седмиот чекор е join the revolution. Валја ова е тоа. Као да се engage, да се ангажираме ние сите како колектив, како заедница, машка, заедно, информирани со ваквите знаења, во конкретните правилни и морални структури, да не ги потиснуваме више овие работи, да бидеме пример еден за друг, еве, ја и ти нас, на мене, тебе ова све ни е толку природно, толку решено, толку јасно. Ама сме прошле пат. Сме прошле пат. Се, ја имам 30, и не се, 40 не се устручаваме. Не се устручаваме да ги кажуваме овие работи. Некогаш... Ја така го сваќам Чекоров. Така, он немаше нешто многу објаснување. Го имаше кажано. Само го join the revolution. Ангажирај се во колективни движења кон позитивни промени. Точно. Во машките животи и обштества. Ама сум додал, но со вистински и правилни вредности. Најважно на светот. Да се гаи машката енергија со вистински и правилни вредности, а не со тие трите што ќе кажа Бог да станат. Да. Тоа е светење на никој на ништо. Глупости. Е, тоа е оваа книга. Сега треба ти предложам ново. Ај, одма да запишам. Сори, ќе ги знаеш наредните три. Од Патрик Б9 ќе ги фатиме трите преко еден месец. Your next five move е прва. Па ти се јадам 2025 отиде. Е, па добра е, бар кажи која е првата. Your next five moves. Така се. Your next five moves. Audible, Amazon. Five moves. Нема македонска варијанта. Нема. Не сум и да има, не аз имам. Не, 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 за други луѓе што сака да читат. Не знам дали ја превеле. Он е наратор, супер е, топ. Е! И наследната е он. Е, па тоа ша мора Audible ова. Audible. Века, мора Audible. Ама не, види, проблем со Audible за оваа книга, да, што ја имавме сега. Нема белешки. Е, што нема белешки. Ја ја преслушав еднаш, а за белешки ја си ја отворив на Kindle. А, и плюс ја читав пак. Малце по-брзо. По главјата, па за да си ги фатам за белешки. Оти не можам са на Audible, ми треба малце по-детално чептеров шо беше, овој квот, ово како. Така тук имам колку, не знам, 9 страни пред 11. Е, ова, ти е баш... 11 страни имам материјал од книга. Не можам... А Audible па не можеш... Стоп пауза. О, мислам, старт, пауза. Еј, ова беше убо, се не саја, трчам негде, возам. Себе система, да. Саја, преслушав, ја спукав колко беше 4-5 часата. Так, 5. Е, сега за PBD, за Киви има ова, какво Киви? Интересно е, добре. Преко велични примери, преко бизнес, преко добре. Кул? Cool.
Your next five moves. Super. Најдолга бук клаб до сеа, фала и голем респект за сите. Сите 8 души што изгледате за крај. Да. Браво, машини. И вајда се мушки, јеби га. И, може сме рекли и друг пат, ние стварно искрено сме тука за било кој прашања. Ако стварно некој од вас и малце по-лично го интересират некој веравати, пишете се у коментар. Ја, пораки, не одбивам. Јас одбивам. Се. Пиши коментар ако има нешто за мене. Коментари, инстаграми имате од нас. Слободно вратете без... се. Тука сме за шо и да треба. Дали сакате ми соги предлози? Шо сакате? Тоа е тоа. Тоа е тоа. Поздрав, чао. Чао, чао. Кој нови... сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете. You know the drill.